Dobro je večer, Makedonijo, kada i da si, kako ste mi, luge moji, da vi kažem iskreno, mnogo sam raspoložen, zato što večerva sproti meni imam prekrasen gostin, verujem da ki vi jeste raspoloženi, nedela, pukankite, sokčeto, ženata, mažod, majkata, babata, doma, site spremni za ušte jedan podcast koji što će biti isključitelno zabaven. Pišite se jedan komentar da li ste dobri. Evo što od start da ve zamolim da stavite jedan like, da stavite jedan subscribe. Organizacijata da raste, ko što bi rekla baba mi. A organizacijata da raste se potrebni sekogaš sponzori za da ne podržat, za da možeme da kupime novi mikrofoni, novi kameri, vije da gledate po kvalitetno. Zatoa ogromna blagodarnost do Krusel, mojot generalen sponzor, koji što bezrezervno me podržava od samijot početok novi podcast. Возбуден сум, DJ Mac, многу. Не само што ме подржува од самиот почеток, туку и ни го накити ова прекрасно студио. Во моментов имате невероватни попусти и многу производи кои што се поврзани со новогодишните празници. Eastgate минус 2 во Крусел. Кога веќе спомнав Eastgate, поминете на самиот влез во Сач кафе, затоа што во Сач кафе кој ќе влезете сега има таква новогодишна елка, која што ќе ве натера да купите барем една торта, ако не и нешто солено. Голем поздрав до Сач кафе, како и секој подкаст и пиеме прекрасен джус од портокал. Сега ќе си ја поздравам и мојата забарка, докторка Марија, и денеска сакам да ви кажам кратко за бондинг систем или композитни фасети. Значи, многу прашања имам од вас за моите заби и на некој од вас, кога ја кажувам цената, му е многу, но треба да кажам дека има многу повеќе опции кај доктор Марија од Дентисимо. Затоа ќе кажам сега за композитните фасети, ќе прочитам да не се правам паметен. Најефтина, најфинансиски достапна понуда со која за 2 часа добивате нова насмевка, а не се оштетуваат вашите природни заби. Слојна пломба која се аплицира врз вашиот зап. Се менува форма и боја. Трајноста е 3 до 4 години, а цената е 2500 денари од зап. Што значи дека не е само ова или порцеланските винири кои што ги имам јас кај доктор Марија, има и повеќе, но може да се информирате кај неа. Ке си ги поздравам секако и Аутовелт. Во Аутовелт имате многу опции за превзимање на возило. Многу пати до сега сум ги кажал сите, но да посетам дека имате опција и на лизинг, односно плаќање на рати преку лизинг. На нивната страна autovelt.mk можете да се информирате многу повеќе. За Кабошон ке спомнам дека многу информации има во претходниот подкаст со собственикот Никола Трајан. Па доколку се заинтересирани за било што поврзано од Кабошон, погледнете го тој подкаст, а неделава ќе излезе уште едно видео каде што ќе ви информираме за нашиот тим, секако дека си пиеме кафенце од Кабошон. За нова година ќе се направам елка, поздрав за гостинот. Да си здрав и жив, брату, ама да се наприш елка со елка од Крусел. Јас ќе му кажам добро вечер на мојот вечерашен гостин Маријан Георгиевски, кој што на ова ладно вечерно зачадено, какво и да е, директно од Битола ни дојде тука во Скопје. Да, да. Добро ти вечер. Добро вечер, добре ве најдов тука во студиото, супер атмосферата. Мислам дека имаме време да зборуваме за многу теми. Па мислам дека и првпат ќе имаш време и 3 сати да си знакажеме, значи, за себе и свашта. Замисли го сега како да си во црква на исповедање. Аха. Тоа е, значи, исповедалница. Јас, да. Или замисли дека си на психијатар и можеш. И тажен да бидеш и среќен и да најавиш и да одјавиш што сакаш. Види, Стефан, мојата работа на некој начин ми го дозволува тоа да се чувствувам како на психијатар, а сите да мислат, а ова е представа, ова е нешто глуми. Можам да играм еден лик, друг лик и така натаму. Тешко ли е да се менуваш во ликови? Зависи како го сваќаш тоа. Ако твојата перцепција за театарот и глумата е дека таму нешто си глумиш, ќе ајде сега ќе глумам ова, ќе глумам она, сврши работа, пропатно. Ама ако наврегува сериозно за тоа што значи да си игра во една представа, во одреден лик, на кој начин се прави ликот, ако сериозно се создаде внатре атмосфера на функционирање во самата представа, на ликовите, на представата, на содржината, тогаш е чувството неверојатно. И многу интересно е дека во текот на годините се играат и представи кои се во еден момент и самата екипа ќе ги пушти низ вода, заради склоп на околности. 5 премиери, 6 премиери годишно и во еден момент го гледаш актерот дека 2 години веќе игра во секоја представа, стигнува, ногте има премиера, следниот ден ти почнуваш нова представа. Доаѓа режисерот, пон со еуфорија, вели сега ќе работим ова, ти викаш, чекај бе човече, сношти имав премиера, имаше забава, имаше коктела, денес
треба во нова представа се влегува, бара многу снага, многу верба во нешто, затоа што театарот е некако... Треба го сакаш тоа. Да, да го сакаш тоа. Не можеш како да го играш за плата. Има еден термин кој што се користи помеѓу театарджиите во Македонија, кој што бидат, еј, ова игра за плата, како игра проформа, веќе му е смачено. Така да е многу интересно и огромен предизвик да се игра. Но не е само театарот. Театарот како средство не се случува само во театар. Се случува театарот на сите можни медиуми. Например, еве сега тој проект што го спомнав, ќе зборуваме подоцна. Но ние, театарот е обштеството во кое што живееме. Ние прв пат сега се наоѓаме. Ние имаме одредени маски социјални, кои ги поставуваме и не можеме да бидеме искрени до крај. Но се надевам дека преку подкастот и овие 2 сати и повеќе, се надевам дека ќе немаме кондиција да ги издржиме тие социјални маски и да бидеме лицемерни. Да го кажеме само на што треба да биде наша реклама. Јас по искуство и тоа гледам како гостите се сногиат на самиот подкаст. Не верувам дека во 2 часа можеш да фейкаш нешто. Да. Јас знам поготоа и ти си искрен човек на сите интервјуа и таму кога што си појавал. И знам нека ќе направиме супер шоу и гледачите ќе те запознат во онакво издание какво што си вистински. Впрочем и поентава на подкастот е да збориме и за твоето детство и јас веќе сакам да навлагам од психолошки аспект на гостите, да ти текнат работи кои што не ти ни текнале во самото снимање. Вака, сега пред да продолжиме натаму, мислам и ке имаме време да се опуштиме, да се зборуваме. Како не. А кога објави дека ќе гостувам кај тебе, ја споделив на стори на Инстаграм и имаше дел од луѓето како, еј, немој да одиш таму. Маме. Да. Зашто? Немој да одиш таму. И многу ми е интересен тој феномен во Македонија. Како работи човек? Го зборувавме баш пред да почнеме со снимањето и пред да почне да стане популарен, пред да успее во онаа идеја која му била првична, пред да се развие целата идеја, луѓето навиваат. И тоа е тој македонски менталитет. Како тука сме, браво, снимај, продолжи, имај гости. И во моментот кога ќе стигне во врвот на колку што може да се направи кај нас некако врв на успешност и почнуваат да хејтат. Не ми јасно зашто. Знаеш како, зошто кај него, како ти не мораш да оди сега, нема причина, ама тој глупости ќе те прашува, ќе бара драма од тебе, ќе бара нешто кое што само ќе го привлече вниманието на гледачот. И подобро беше вака да го кажеме. Да. Малку да се... Види, чудно ми е искрено. Гледаноста е голема, а тоа е показател дека нешто правиме добро, нели? Така, ако не те гледаат или еве ти тераш представи, ако тебе ти е празна салата, треба да поминуваш нешто. Ако тебе ти е секоја представа полна, може само да зборат, нели? Да. Не знам, аја вака ќе видиме на крајот, ти кажи дали јас сум лошиот, ама... Не, штом доаѓате, ја мислам дека сум заслужен. Не, јас имав огромна потреба да дојдам затоа што се обраќаш пред се на млади луѓе. Да. И на тие луѓе мора да им кажеме нешто заради тоа што имаме одговорност да го направиме тоа. Како? Не е се драма, не е се фейкање или правење некакви исценирани работи, туку ние сме одговорни као генерација, ти пак ајде си помлад, пред 13-14 години кога почнува се занимавам на некој начин со оваа јавна професија, официјално. Мислев дека тоа е како, неаме ние таква одговорност, туку ние си го правим она што го правим, имаме гледаност и тука завршува се. Но не, ние имаме одговорност кон цела оваа младина која што не гледа и заради тоа што ние на некој начин сме им пример. Да. Има многу деца млади на кои ти им си идол. Така е. Во почетоците на стендапот ми се јавуваат од Кичевско училиште, ми велат тука има ученик кој што значи најголем фан ти е. Се знае од тебе, сите работи. Дали има опција ти да дојдеш тука да се видиш со него? И го направив тоа. И бев таму и се надевам дека позитивно влијаев на него. Сигурно јас дека нема да му го променам животот, ама некаков пример. И морам да го споменам ова пред да продолжиме понатаму. Ние ќе отвориме интересни приказни, ќе зборуваме за се и се што, но кога се случи овој немил настан пред колку, повеќе од недела дена точно прави. Да. Направи целосно изместување во обштеството. Направи хаос и размислував дали воопшто да дојдам. И заради тоа што тоа е огромна обштествена рана која што се направи и луѓето, колку и да се трудиме ние да бидеме и забавни, и да бидеме позитивни и свежи, едноставно тоа стои негде.
А, заради тоа што во ова општество често пати се прашуваме зошто луѓето бегат, здрави, прави, образовани, си имаат визија, имаат работа, функционираат веќе некако, ја изгубиле смислата да живеат во ова општество и го бараат спасот некаде во странство или некаде каде што ќе го избришат цело тоа минато, цел влог што го направиле во животот и да почнат одново. Заради тоа што во се случува никој да не преземе никаква одговорност во оваа држава, така како таква. Не може тоа. Види. Значи едноставно не може така. Мора да има одговорност заради тоа што стравот да се живее се поголем и поголем. Луѓето не може да функционираат баш најнормално. Ние пробуваме да се смееме и да сме позитивни и да дадеме искра пред новогодишна, а се случува голем хаос. Морам да го кажам ово. Јас кажувам, ние имаме една од најтешките работи во ваква држава. Меѓутоа тоа е нашата професионалност, ние мораме да продолжиме. Да. Сепак работиме забавна програма, не работиме политичка програма за да ја работиме таа тема детално, убаво е што го спомна, меѓутоа тоа е тоа, така е. Ние мораме да продолжиме, колку што можеме ќе посветиме време. Е сега делот идол, на пример, јас секогаш кажам, јас на пример лично работам и шоу бизнис. Шоу бизнисот некогаш значи и трач теми, некогаш тоа го сака народот, ти не можеш да бидеш секогаш пример, но треба да знаеш некои граници и да се трудиш на јас на пример сум среќен што гледам дека младиве кај мене препознаваат напорна работа, да не се откажуваш особини кои што се многу битни во животот. Некогаш ќе скршнеш од патот, меѓутоа ќе ќе да те поздравам само Стефан Николовски од Велес, актерот. Голем поздрав до Стефан. Фала ти на 2 долари, брату, се скрши со. 2 долари по 1 долар ќе ги делиме, значи. Срамота е на тие пари што ги правиш и такво возило што возиш. Неој кај него клава апчиња во сокоите, вика. Фала ти, брате, да си ми здрав и жив. Поздрав и до DJ Mats, голем. А кога сме ке поздравите, морам да го поздравам Виктор Викецо, кој што е во Германија. И Боби од Германија, кој што Виктор е другар на мојот син и сме семејни пријатели. Ми се јави директно од Германија. Те молам да ме поздравиш во подкастот. Те поздравувам, Викец, поздрав. Види, кај мене поздрави се наплагиат. Да, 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 знам би, тука има и... Без пече. Да, да, е фер пече. Појавај ке ме кој само по парија. Види, сакам да... Знам нека ќе тераме многу долго. Ја и ти, ако се затераме вака, може... Само треба некој да има трпение да не гледа. Не е само да тераме. Да, да, да. Издржете, луѓе, неделно издржете. Ја ви кажав, опуштете се. Пуканките може ќе ви треба да направите и дупла тура. Репете, ама... А сите утре кои имате некаква писмена, не одете на училиште, уживајте. Мала шега, мала шега. Кажи ми, вака, да започнеме од некаде, нели, да фатиме сите теми. Интересно е за тебе што не знам колку од јавноста знае дека ти како дете имаш живеено во ромска населба, да. Байрот или не? Да, да, како не? Мислам, живеев до пред 4-5 години. Мислам, имам многу пријатели роми со кои што заедно пораснав на училиште. И беше многу интересен моментот што ние си имавме, вака некако би го дефинирал, тоа детство нема се повтори, за жал. Ага. Сите си имаме, нашата генерација живееше многу убав, слободен живот, без многу стресови, бевме постојано на улица, улицата беше нашиот живот на некој начин. И таму ги учи сите најлоши работи, некако ако успееш да се избориш и на крајот да стигнеш да се оформиш, да направиш една конструкција на стабилна личност со стабилни вредности. Но кога ќе видиш на улица како некој е неприфатен, и како се бори да влезе во таа група и да стане дел од екипата, си подал рака на различни луѓе, без разлика националност, верска, сексуална определба и така натаму, сваќаш колку животот всушност функционира во социализацијата. Ќе се вратиме на населбата, која што ми е многу драга, јас не можам да избегам тоа, таму сум живеел, таму сум ги створил првите љубови, излегувања, друштва и така натаму. Но морам да го кажам ова, дека ова време, во овој свет во кој што живееме, упорно се форсира тоа, таа индивидуалност, ајде сега, биди ваков, биди онаков, биди, зборувавме пред да започнеме, да. Биди успешен, биди поинаков, не се бара во човекот она што е наједноставно, човечноста и неговите лични капацитети и вредности. Да. Ево таа населба, со тие луѓе со кои што растев, тие човечки вредности беа главна особина. Например, игравме фудбал, имавме два тима. Едниот тим беше нашиот, кој што ромите често знае да го наричат каурскиот. Добро. Ние не се лутевме и имавме утакмици и ние бевме по тренерки, по некои излижани патичиња.
А тие дојдоја со цел фудбалски тим со дресови. Аха. Со дресови, со копачки, не знам откај. Мислам дека на еден од, од другарите, роми, дека татко му работеше во Германија, им купи дресови на сите. Се сеќаваш од кој тим? Не, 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 беа жолто-сини, ден се зеѓавам. А они си направиле дресови како тимот што им се. Да, да, да. А како се вика? Не знам, мислам, ова беше пред години, пред повеќе од 27-8 година, ама се уште ми стои сликата дека тие беа опремени фул, со се доктор, еден глумеше дека е доктор, како фудбалски надпревар беше тоа. А играта малски. Малски, да, ама со цел филм за тоа да се случи. Фудбалски надпревар. И морам да го поздравам тука и Ирџан, со кој што учевме заедно. Ирџан беше првиот кој што научи да чита. Значи, зошто? Затоа што татко му има семеен бизнис, има трафика за продавање на весници. И тој растеше таму во трафиката покрај татко му како се продава и се научи прв да чита. И прекрасно чита. Не се школува? Се школува, да, исто. Да, да, заедно. А зошто не знае да чита? Не, не, муабетот ми е дека прв се научи од цел клас. Аха, аха. Да чита. Ја ми се единствен. Не, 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 така прв се научи од цел клас. Се научи тој прв да чита. Ние вака љубоморни дури како Ирџан знае да чита, ние никој не знае. Сакам да кажам дека сите тие стереотипи кои ги имаме кон луѓето, без разлика дали се роми, дали албанци и така натаму, мислам дека мораме да ги избришеме. Мораме. На еден стендап настав ми се случи една грешка која што сега ќе ја кажам, ова пред некои 10 години, во Џубокс настапувам и правам стендап. И публика собрано, се супер атмосфера, знаеш Џубокс кај беше. Не? И сега јас свој материјал имам, кажувам шеги се и почнав да импровизирам. Импровизирам за едно, за друго. И во еден момент се изгубив и направив шега за некоја ромка во некоја ситуација, ама тотално непланирано. Делуваше расистички, или? Значи, делуваше, ама не знам ни зошто го кажав тоа. Како понела ме пјесма, шо викат. Ајде го кажам и ова и на крајот викам, чекај бе, зошто човеч и се појавува ром, кој што дојде и ми вели, извини, ние многу те сакаме, јас работам ваму и ваму скроз све, окей, човекот, ама ова што го кажаме навреди. Извини, извини, не беше намерно. Така да во нашиот речник, често пати знаеме да фрлиме и тешки зборови некогаш, а не секогаш има таква тежина зборовите. Затоа некојаш треба да пазиме и како се обраќаме кога веќе тоа е јавна професија или еве сега во моментот да, да, не гледаат еден куп луѓе. Јас знам што ми се случи. Да, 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 барем ти на твоја кожа. Најдобро знам како е човек да... Види, тие што се позади камери, што никогаш не биле тука, не може да разберат дека тоа е секунда и ти можеш да направиш нешто без намера. Едноставно да, се случува, да. Ништо страшно. Така, луѓето позади камерите тоа го прават пет пати дневно, меѓутоа ни сами не приметуваат затоа што нема кој да примети, да им замери. Да, да, да. Така, види, да... и секога знаеме, гледаме фудбалски надпрева, знаеме кој на кој да подаде и кога треба да, гол ти... да се даде. Значи... Си да сме експерти. Така. Лесно е од каучот, а кога тука кај што се готви, кај што гори поднозе, е друго. Ме интересира, не е својствено, нели, мислам, не е својствено. Поразлично си живел сигурно, бидејќи во тој крај, заедно со ромите, не сакам да звучам сега дека... Не, само со ромите тука имаше, значи... Како, малце, детално различности, опиши различни ми го. Луѓе. Види, јас сум бил еднашка таму, да. И мене лично ми дело на хаос. Mm. Таков хаос. Како што е шуткао Скопје, да, пак да. Кажам, не ме разберат погрешно, хаос да, не да, значи да. Лошо. Тука едноставно си живеат како во гето. Види. На кој начин сега? Малку може да се гледа целата работа од повеќе аспекти. Една работа која ние заборавивме, например, начинот на како ние живееме. Ние живееме со 300 стратегии сега, со план, овој проект ќе го работам понатаму, после ова, па после, не знам, аплицирам овде, па таму ме одбија и така натаму. Ние планираме, упорно живееме некако во иднината, како ова, да, да, се случува, ама ние тераме негде таму. Кај нив нема. И затоа ги обожавам. Живеат баш во моментот. Во средно училиште учев во техничко образование електроника. И од мојата населба морав да поминам преку два рида да стигнам 35 минути пешки. Mm-hmm. Се одеше и утрото некогаш на кај 6:30 ги начекувам веќе од ноќта како правеле забава тука испозаспани на местото каде што била забавата. И викам браво, па од друга страна тоа е така е. За жал, општеството во кое што живееме нема многу обично, мислам ова мора да бидеме искрени и отворено да зборуваме, честопати ги користи за гласање за избори и така натаму што е жално.
мислам деградирачки. Но во таа населба се населиле многу семејства, посебно од поселата, значи од разни села, посебно од Мариовскиот дел, така дошли и мајка ми и татко ми. И двајцата се бор значи на некои 23-24 години со едно дете, потоа јас сум дошол на свет, се бореле да направат дом, да направат семејство и да дадат некои здрави вредности. И никогаш не сме гледале на тој начин, со дискриминација и така натаму. Јас сум останувал по 2-3 сати на улица и ден денес мајка ми ќе знае да каже: „Еј, на годините колку што ги има син ти сега Огнен, ти тогаш беше на улица, татко ти беше на работа, јас бев на работа и мораше некој сат два измеѓу да одиш негде, ти седеше на улица со клучот на вратот.“ Не било сигурно. Беше чувството сигурно и имаше поголема смисла да се направи нешто. Не беа битни толку парите, немаше таква вредност, имаше чувство на некое, и са ова ќе звучи носталгично, беше така, беше претешко, затоа што моите 2-3 пати ја одскривае цела куќа, ја правеа наново, за да можат да ја направат куќата, и знам ни с какви се не работи. Во оваа прилика сакам да ги поздравам, затоа што мајка ми и татко ми се на некој начин тие борци кои што направија, ми дадоја таква поддршка, направија да можам денес да го работам ова и еве вечерва да бидам тука и да разговараме за еден куп теми, затоа што знам како е да си на работна екзистенција и да се бориш, и притоа дома во ниту еден момент да не ти речат дека нема пари. Дома не го почувствувавме тоа дека немат пари, а знам дека немало. Браво. Баш пред некој период мајка ми рече: „Одиме до шеталиште, тука има некои сендвичари, и како ајде да купиме некој сендвич, тост.“ И ми вели мајка ми: „Дали се сеќаваш?“ Вика: „Мал беше, може не се сеќаваш.“ Ти, вика, беше лакомо дете, многу јадеш, јас бев дебело дете, такво. Да? Да, дебело, негде на 7-8 ослабив. Колку кило имаш? Не знам, ама бев така, не толку подвижно, буцкасто, да. И кога се играше, например, аз бе во организација, кога се правеш некаков план за нешто во малата, во улицата, пример, правевме олимпијади. Јас бе во организацијата најмногу. Не се истакнувам во тоа дека се качувам негде на некој етерово. Не те друже да играш и ти. Да, не бе во мозокот што ќе се прави. Така, така. И ми вели мајка ми: „Еј, сега вика, знаеш колку лесно можеме да си дозволиме, да си купиме сендвичи, така натаму, све и свашта. Друго време, никој веќе не размислува на тоа.“ Вика: „Кога беше мал, само што ќе слезевме во градот и ти велеш: „Ја, сендвич сакам, сендвич, сестра ти сендвич.“ Се, и вика, јас ви велев: „А ти, мама, сакаш?“ Не, јас на јадена сум.“ А она не е јадена? Да. Значи правила се за да... Не, знаеш ти која доблест е тоа, која снага е тоа, да можеш ти на децата да им направиш филм дека оке, ебе би за вас, не мора јас да бидам таа која што се ќе прави. Мислам, целосна поддршка сме имали и ми текнува и на факултет кога се запишував, затоа што јас немав никој од семејството кој е поврзан со театар. Знаеш какви се театрите кај нас. Да се вработиш во театар, тоа е претешко, мислам. Нема место кое што е полесно, мислам, едноставно да се влезе. Таму е се фамилиарно, мислам, кланови. Со врски сакаш да кажеш? Со врски, не, тоа е како да кажам, онакво е како професија во наследство. Па и кај докторите е исто. Ова е син на тој доктор. Се е во Македонија така, како ти веќе, за жал. Се е во Македонија така. Да. Така да, населбата и местото каде што пораснав се многу значајни и битни за да го научам тој уличен живот и како да се борам за себе си. Многу ми е драго кај тебе што си прифатил вистински морални вредности и предпоставувам дека тоа што си видел што им фали на твоите не ти створило комплекс, не, напротив, ти створило мотив да се трудиш за да дое ден твоето дете тоа да не го почувствува. Да. Има два патишта, или е тоа, или е тоа. Многу луѓе забегуваат поради бунтовности, цел живот се сожалуваат, поради тоа што неговите немале, јас ќе бидам во ситуација да... Види варијантата како ќе го доживееш ти растењето во твоето примарно семејство каде што си се родил, или ќе го сватиш како затвор, или нешто кое не ти дало доволно можности, ќе фрлаш копија и стрели тоа дека, аха, ради татко и мајка ми, јас не успев, ти не ми дадоа доволно поддршка, не ми дадоа шанса и така натаму, или ќе го сватиш како камп за челичење, за давање на снага, да, ова е моето искуство, ама јас понатаму во животот ќе направам подобро за себе, за моето семејство и за луѓето со кои што работам. Нема да си дозволам јас да бидам човек кој ќе влезе во некој
ќе се откаже од животот. Јас така ги гледам тие луѓе кои упорно кукаат. Мислам, тоа е еден наш синдром, балкански ќе го наречам. Абсолютно. Кукам над собствениот живот. Кукањето на собствениот живот е нај, најбесцелното нешто. Што правиш ти? Кукам колку мене ми е тешко. Добро, окей, направи нешто. Не. Имам причина и упорно се наоѓаат најразлични причини како да не се мрдне од таа точка. Така да, навистина, ако го гледаме тоа, да успееш. Веќе, не ни знам точно што е тоа да успееш и мислам дека... Дискутабилно, за секој е различно. Значи, тоа успех е... Многу е битно да можеш да бидеш мирен со себе си, со собствените излагања и со собствената работа. Дали ти мирно спиеш со ова? Така е, така е. Јас знам дека... љубовта кон актерството и сите тие почетоци се многу рани, веќе на 10-11 да. Години. Ти си бил во аматерската група Солза и Смеа. Сега, да. Кажи ми, таа Солза и Смеа, таа Солза и Смеа, што ја знаеме сите и тие скетчи што сме ги гледале? Не, не, не. Или не е таа? Солза и Смеа е основана 96-та година од одредена група на ентузијасти, аматери, меѓу кои што е Дејан Пројковски тогаш, Александар Димитровски, кој што е се уште во Солза и Смеа и истовремено и вработен во Битолски театар. Но тогаш идејата на Солза и Смеа беше да се направат театарски представи кои беа иницирани од она што го гледавме како содржина во Битолскиот театар. И некако ќе гледавме една представа како и ние сакаме да ја правиме таа представа. Понатаму читавме, истражувавме. Чехов имаме поставувано. На свои 15 години, мислам, Чехов напишал во животот 5 драми, Великан, Безвременски во 1901-1905 година ги напишал драмите. Ден денес, кога го читаш Чехов, ти гледаш внатре дека има безвременски екзистенцијални прашања. Ние на 15 години како деца работиме што? Галеб. 2 сати. И тогаш не се занимавме со тоа дали ќе бидеме гледани туку идејата. Идејата е битна. Но почетокот со театарот негде тргнува малку порано. Ова морам да го напоменам, дека клучниот проблем кој што се случува ден денес и во образовниот систем е тоа како се третирани децата во една училница. Морам да кажам дека на првите клупи, гледам тој во некој клип спомнато, во првите клупи секоја седат деца на богати луѓе, на успешни луѓе на, и така натаму. Вторите клупи се веќе како помалку битни, а веќе назад тоа е остала багра. Значи јас сум бил остала багра, окей. Okay. Па, јас некако таму бев цело време назад. И јас. Ама што значи тоа? Дека се етикетираат децата и со тоа се создава одреден имидж за кој што ти требаат после тоа години, за да ја градиш собствената самодоверба, дека не бе окей сум, не е толку страшно ова дека сум назад, а не е тоа само дека ти ќе седиш назад. Туку се останато, кој сака да одговори на ова, ти ќе се во првите клупи велат, јас, ти назад не се ни гледаш. Ја не сум гледал толку дека тие се на богати, да, туку поише се тие што се бубалици, ако можеме така да ги наречеме. Да, после тоа се смена како. Да, ние јас тие што не знаат толку многу наставата, бегаат позади да се сокријат. Некако нас ни беше наредено кој кај ќе седи. И ден денес ми текнува на тоа кој седеше прва, втора клупа, не знам, све. Добро. Вајде, тако беше некако пристапот. За веќе негде во 7-8 деление, јас интроверт без самодоверба. И мислам дека и ден денес немам премногу... Актер, интроверт? Да. И немам самодоверба и во еден момент се појавува некоја вест низ училиште дека ќе се прави представа, наставничката ќе прави во 7-8 деление, по-македонски наставничката, и јас се пријавувам као кастинг. Представата нешто се викаше Хирошима, љубов моја, нешто беше со Хирошима, со бомбата, и се пријавувам таму за лик дедо. Некој да играм во една сцена. Се припремам, стресови и така натаму, бевме двајца или тројца за таа улога и не ме зедоја во представата и го доживав многу травматично, како леле, колку сакав. Ама едноставно не се случи. Не беше доволно добар. Изда, не бев доволно добар во тој момент и то толку лично го доживав и може би во тој момент беше некако како фрустрирачки, како аха, не сум до, сега јас ќе им покажам. Во тие години, вајде да тоа ми се вртело, за веќе во прва година средно, во техничко образование, затоа што кај нас важеше дома едно правило. Ти може да не учиш факултет, затоа е добро занает. Занаетот, изборот падна електроничар,
да попробаш телевизори. Во средно. Во средно, да. Средно техничко електроничар. И пробав да ја засакам професијата, како да се убедам дека тоа е тоа и дека јас ќе поправам телевизори. Те биваше? Веќе почнав на пракса. Од страна на бивање беше, бев на пракса еден месец кај во Дуќан, каде што се поправаја телевизори. Порано се поправаја. После месец дена мајстор рече: "Не, не, оди, оди, не мора да се враќаш." Оке, зве, а беше пријател за татко ми. Беше добар. Значи како ај зале ми гова. Немам концентрација на друго, мислам, мене ми уште ми се раѓа некои идеи за представи, за текстови, пишување. Каков телевизор? Прошто телевизори мислиш на монодрама некој. Да, да, да. И еден од професорите во прва година веќе се појавува и вели: "Дечки, слушајте, ако имате време и желба, дајте, најдете начин да ја смените оваа бранша, затоа што оваа професија ќе изумри понатаму. Никој нема да поправа телевизори. Телевизорите ќе бидат вакви и ќе се менуваат цели. Нема што да се поправа тоа. Ти порано беа такви со лампаши, со ова, со она." Дебели, дебели да. Телевизори. И ај стани пушти го. Тоа беше да речи сликтиво копчето. Да, да. И денес ми текнува исто денот кога го купивме телевизорот, колку беше значајно. Например, се купи телевизорот од Грција негде, тука не е близко, нели? Од Лерија се купи. Прв телевизор тоа? Прв телевизор. И се ги памтам некои работи толку силно и толку значајно за мене, кога телевизорова, пазете го сите, па да го клучиме, еј, сега видиш, ој имам. Да се вратам на приказната прва година средно. Ага. Решавам да направам група театарска во техничко училиште. И одиме кај директорот. Ученици во техничко? Да, кој ше имаш машинци. Од кај ти е со глума? Е, не знам. Твојата глава мислала... Кај директорот бевме. Ние ќе направиме театарска група, потребна ни е опрема. Дечки, од страна на опрема, јас можам да ви дадам. Има тука компјутери, има дребонг долу. Не знам што ви треба. Немаме ние тука. Ова е техничко образование. Ништо, почнавме да работиме, правевме аматерски представи, на еден голем одмор излегувам, ово прва година. Излегувам и гледам оглас, дали сакате да станете актер. И мене како техничко, замисли на тие 14-15 години, да, телефонскиот број, пријавете се 047... Тоа е нека актерска школа? Актерска школа, во Младински културен центар, каде што почнав уствари. Така. И гледаме, запамтив, а другарот со кој што сега во моментот живее во Гетеборг, работи во Волво, небитно, вика: "Која глупост е ова? Шо бара овде актер за? Каква актерска школа?" И јас не му реков ништо, како само: "Добро, го запамтив бројот, ќе се јавам од дома." И тука беше почетокот. Се јавив од дома без никој да знае. Заради тоа што дома, ако кажам, ни дека немаше ме пуштат, ама са, дај тере го училиште до сине. Тоа е стандард прича, што да. Е реално. И се пријавив. И почнав со аматерската школа, без никој да знае, а одевме ние во група на училиште, од Бајро до техничко училиште, 40 минути пешки секое утро и муабети. После часови се враќаме назад, јас упорно смислувам начин како на другарите да им кажам дека јас ќе одам на театарска школа, заради тоа што не знам како би реагирале. И одам, викам, јас кај тетка ми треба да одам нешто. На никој не кажа. Да, да, баш. И одам еднаш, два пати, три пати, но време... Им скршнуваш? Да, да, како вие одете, јас кај тетка ми. А тетка ми в центар. Како може тетка ти в центар да живе? Само, како ми попушта, ја? Имаше само фиксни телефони. И еднаш одам, значи фиксниот број оставено телефонот во школата. Еднаш одам заклучено. Таму ја откажале средбата, пробата. И се враќам дома. Тие во меѓувреме се јавиле кај мајка ми, татко ми, како да известат дека нема да има денес проба. Стигнувам дома, мајка ми, татко ми, мртви, сериозни седнати. Шо е, шо е тоа? Каква е таа театарска школа? Шо е муабетот со? А јас веќе како година дена одам. Плюс успевам. А ти си навлезен веќе. Успевам нешто како да плаќам, тоа беше со плаќање нешто. Како едукација беше цела. Успевно сум тргал пари, никој да не осети да си плаќам. Вака и вака. Слушај, дај не се зафркавај, седни учи, за да стигнам во трета година веќе средно да бидам на работ, да ја паднам годината. И да ги убедам дома, да, јас учам само за вас, знаеш. И во меѓувреме солзе и смеа, таму почнав да режирам, да играм, да настапуваме. Значи, во еден момент станавме звезди на локално ниво. Игравме представи, сите училишта сакаа да не видат, уживавме во тој момент. На тие години замисли какво е чувството. Вие сте биле, може би, меѓу првите. Да. Ако не и први. Добро, потоа одиш во Скопје, се школуваш на ФДУ. Како те примија, малку дајни детали, сигурно било нешто интересно, и каде си живеел тука? Види, пред да одам
во Скопје имаше моменти од типот на тоа, во еден момент повеќе време врвев во театарот аматерски отколку на училиште. И во еден момент стигнав кога имам како 400 оправдани. А упорно бев миленик помеѓу професорите, ама како зошто не учиш? Јас на кратко и се стигнав, поминував многу добар и одличен. Не бев лош, само не ќе да го учам тоа. Да, ти си го посветен во сакаш да бидеш актер. За месец дена ќе се стигнав, ќе ги поправив се оценките и толку. И сега стигнува моментот да се запишам на факултет. Дома им кажувам каде на драмски. Мајка ми вика, слушај сине, дај не се зафркавај, наставник, педагошка ти е најдобра варијанта. 3 месеци на лето одмора, 1 месец на зима, тоа е тоа. Зима и синко платаш, што ти треба друго? Значи, наставник, значи, учител. Да. Не, јас на драмски. Тогаш многу се запишува и во Бугарија, во Софија. Многу македонци, не знам дали... Знаеш дека делот глумците завршија во Бугарија. Зошто? Тука не успеваја да се запишат заради тоа што конкуренцијата беше многу голема. Имаше, например, над 150-200 кандидати, а прима 10. Mm-hmm. И втора Стам, варијанта така беше... Стам, таки сестра ми не влезе, го требаше. И, не, јас морам тука на драмски Скопје, пола година се припремам, монолог припремам, значи сериозно, препосветен, онака со фанатизам дека јас тоа морам да го направам, читам книги, одам во библиотеката, барам некои монолози, избирам дневникот на лудиот од Гоголь, демек сега јас ќе се преглумам, ќе оставам таков печаток, драматизација правам, 20 минутна монодрама, спремив за прием, ја требаше 5 минутен монолог. Викам, добро, ме припремаше Слободан Степановски во театарот, актер од Битовски театар. Ме виде еднаш, ме вика, добар си, немам што да ти кажам, терај. Мене проблемот главен што ми беше, јас не знам да пеам. Да, се бара и пеење. Се бара. На приемниот. Не знам да пеам. Немаш ли тон да поводиш? Не, то нема шанса. Значи, можда сум еден така меѓу редките луѓе, не знам другите дали знаат, од глумците што епте не знаю. Значи, правиме муавет, ти пееш ми, јас спаќам терца от, на несвесна. От театировиш до Теодора Джахверович, колку си? Немам ориентација точно, ама мислам дека тие би ги пеел. Така. Да, само не знам со танцот какво би било. И се припремам, велам на Цобе, овој што ме спремаше, на актерот, му викам, јас не знам да пеам. Му викам, смисли нешто, не знам, пеј некоја попска песна, да ги фатиш на некој шарм. Како некој... Каква идеја е тоа? Да, пеј, вика, направи го, то никој нема да сети. Дали испеа? Ќе ти кажам. И барам совет од истиот, овој другар што живее во Гетеборг, тој растура на гитара, свири музичко образование, не знам, све и свашта. Одам кај него, дојчин слушај, брат, ми треба некоја песна лесна што би ја испеал. Нема премногу да оставам впечаток, да поминам така како проформа, ама да не ми е тоа црна дамка. И вика, слушај, имаш една песна што ти е најлесна, тоа е Се навали Шарпланина. Таа вика со 3 тона, јас не си ни разбирам за ден денес, како најде се, нешто не е многу комплицирано. Викам, оке, ја пробав, вика, брат, ти ова е што е со 3 тона, ти лошо звучиш. Разбираш? Ме спремаше се и треба да одам се пријавам. А има, значи, награди, признанија од аматерски фестивали, има аматерски фестивал во Кочани, што еден од најстарите фестивали за театар и така натаму, балкански, во Бугарија гостувавме. И спремно, како цела папка, јас ќе одам и ќе ги фасцинирам. Ти, значи, веќе со таа монодрама си настапувал, сакаш? Не, јас само ја припремив. Не, со други представи, со Солзе други... и смеја тогаш на Солзе и смеја, со регуларни представи каде што сме добивале награди, каде што сум бил јас награден. И стигнувам тука, не можам да издржам прво денот за пријавување. Ноќта тргнувам со возот, во 2 ноќта шварецки овоз, стигнувам таму. Не можам да издржам да сабајле, јас и тргнам регуларно, дома им велам седете вие, јас ќе одам и се пријавам. Нестрпли, јас тоа го сакам да го правам. Сега немам толку жар, колку тога што сум имал како дете. И тргнувам со возот, стигнувам сабајлето и чувството ми е како... како во Битола, дека јас ќе го најдам, место ќе прашам, драмски факултет, аха, право само оди, па десно, предходно... а предходно техничко... техничко добро образование, предходно сме биле 2 или 3 пати до Скопје, на сајем некој, кој што не носили, ние гледавме да избегаме и да одиме да јадиме кај Злате Скара.
Немаше во ГТЦ долу. Да. Тоа беше доживеа. Леле, кое зла. Он имаше злато, имаше и кај позади Джамбо, ако не и уште таа улица. Да, да. Ама плус имаше и во ГТЦ. Значи ти одиш во ГТЦ долу, гаражи веќе онаков распад систем, ти најбитен момент е да одиш да јадеш и после тоа како бевме ние вам. Кај Шехерезад. Да. И ги гледавме овие со овие кибритчињата. Да. Тоа беше. Ние бевме жртвите на тие со кибритчињата. Чека. Небитно. Стигнувам тука со Серанец, одам да се пријавам и на железничка драмски факултет. Кој драмски факултет? Ама ми има ја кажано дека. Ти прашаш на железничка кај е драмски факултет? Да, а па немаше тука Google Maps кликнуваш и те носи па ти си одиш. Нема такво нешто. Која година е ова? 2007-2008. Уште малце Facebook имам. Само не, како 2007, 2005-та, човек. Пета? Ахо. И тргнувам. Шо имаше? High five. Да, да, имаше предход. Мирцот, Мирцот беше ти тихнува, леле. Добро. И стигнува ми викат, а знаев дека ми каже само електрофакултете во близина. И драмски никој не го знае, али електро знае. И електро, Карпош. Одам, последно време се ориентирав Карпош и пешки одам и губам некои 3 сати, стигнувам дори во 9:30, а стигна во 7, пример. 2:30 сати се мафтав ни Скопје, се вртев дебар мало, тука врти, лево, десно, стигнав. И сега во мојата глава проработува нешто. Ако се појава меѓу првите, притисокот е поголем. 100 луѓе ќе бидат, ќе ме заборават до крајот. Аха. Кога да се пријавам? 300 филмови. А тогаш беше многу јак моментот, само што стигнувам во 9 савајле негде, 9:30, ја гледам Јелена Јованова тука, таа веќе втора, трета година. Гледам други колеги постари како нешто си седат и се дружат. Јас ваков. И реков ќе чекам са, докај... А ти сам ни другар некој? Ништо. Ништо, сам ништо, скроз? Сам тргнав скроз. И негде на кај еден и пол сатот, сваќам дека време да се пријавам. Пред мене 40-50 луѓе се пријави, викам на пола да видам. Онак. И одам да ги однесам сите овие награди, признанија, благодарници, мислев дека нешто ќе ми значат тие. Како ќе биде по-добро разгледано тоа. Викам, не, зошто ако се испофалам са, на некој начин е како сакам да се пофалам. Но сам таму, весела студентски прашања и весела студи. Како, ајде, ајде, весела беше се, освен весела, сакам да ја поздравам многу, затоа што таа некако се трудеше да не спастри, да функционираме и да бидеме факултет. Весела се викала? Да, весела која што работи во студентски прашања, работеше. 100% сигурен дека немала потмурна жена. Не, супер беше. Обешла студентска, супер. Сите се такви со одачарите, шо ти треба? Таа беше една која што го менаджираше цел тој драмски факултет со ова. Ова не ти функционира, бегај таму. Ама таква само можеше да функционира таму, за да можеме ние да бидеме окей. Весело. И сваќам, ги носам овие сите папирологи и реков, не, не. Само дипломата, дека завршено средно, ќе ја доставам тие основни документи. Овие сите работи нема да ги доставам. И не ги доставив, реков, јас ќе бидам тој што сум. Подобро, чесно, искрено, отколку да мислам дека некоја благодарница за мене ќе направи поголема слика. И така беше, ги тргнав, да речам тие работи. И стигнува првиот ден. 110-115 луѓе. Стигнувам на она, првиот ден сите како изгубени германци. Гледам тука веќе глумци, некои уште не примени, со гитари, во кожњаци, со наочари се. А јас, дете, најнормално дојдено од Бајро, кандидира за актер. И се вратам, викам, нешто не ми штима овде, не сум јас за овде. Ти проработува тоа дека не си доволно, како другите. Тоа чувство знаеш, дека... Знаеш, колку луѓе го имам чујано што се актери, што се пријавили на ФДО, сите го има обет. Дека не се чувствуваат кога да се зовде. Како да ви е нов свет. Така, да, да. Не очекуваш нешто што си го замислувал. Да, да. Некако како... Гледаш дека некои се повеќе актери. Сами текнува, а сите сме на приемен исто. И во одреден момент гледам имаше од Куманово еден со бради, со коси, викам, не, човече, како изгледа како од филм. Јас се гледам вака, не е тоа, тоа. Се преиспитуваш, дотиеп на трешниот глас. Тој седи вака само нешто. Нешто прави, викам, види го глумење, човече, овај. И, а тука нешто како 6-7 дена ќе трае. Тој има кругови, прв круг, втор круг, трети. Јас и се на време гледам. Со еден здраво правам, како се викаш, Дионис ми вика. И викам, богот Дионис, тој е бог на театар, тој така се вика. Тој сигурно влегува. Стварно, сам мислам дека негде во Лондон работи. Дионис. Весела и Дионис.
Добро. Ајде продолжи. Гледам еден друг со наочари, на наочарите има очи, вака ме гледа директно. Кажам, леј брат, вик, сите сте се спремни. Да нема Зевс некој таму. Имаше еден, ми текнува Филип, кој што конкурираше како после ми каже дека 6-7 пат конкурира. Овде седеше и се држеше за железа и викаше: „Ќе ме примат! Ќе ме примат!“ Викам: „Не, брат. Идите 6 години, 6 пати конкурира.“ Лудница да не си глутал карпош. Баш така. И во еден момент приставио на еден, викам: „Извини, што имаш спремено заради тоа што се онака сите монолози што како?“ Јас од дневникот на луди од Гоголј цела 20 минутна така. Ми вика: „Па не знам, јас имам Спасе“, вика, „од македонска крвава свадба.“ Спасе? Викам: „Чекам, јас Гоголј, руска драматургија, јас Чехов, Достоевски, предходно на дете од 17 до 18 години сум ги листал, сум гибал, ме интересирало.“ А многу сум среќен за тоа што бев во класа на професорот Владимир Милчин, каде што немаше нешто опција или варијанта како да го подмитиш, како да ти кажам. Мислам. Таков принципијелен. Значи нема. Стара гарда. Значи еве сега дури седам имам чувство дека ме гледаат. Значи авторитет, сериозен и мислам онака се трудеше не да направи од нас само актери, туку луѓе и начинот како ги принципираме работи. Стигнувам, бев негде како 60-70, а стои 10 луѓе пример. И стигнувам, се билдам, сако ќе влезам, внатре ќе биде преако све. И во еден момент пред да влезам јас, а успати излегуваја однатре, луѓе што ги носеа вака подмешки, како препотени, како, не викам, шо им прат човече внатре, како многу исцрпени, како нешто многу внатре. Маријан, кај си бил ти? Сигурен си дека си бил на ПДУ? Не, беше таков моментот, влегувам, јас пред да влезам, излегува професорот и таков сериозен, вика: „Ти си следен“. Викам: „Откај ме знае толку луѓе чека?“ И се качувам, а предходно прашав од тие предходните, што ти дават како задача? Па зависи, вика, може да те натерат да пцуеш. Да видат дали ти имаш храброст да пцуеш. Јас се спрегам со пцовки, ова ќе пцујам, оно ќе се... Се што ми тежи, што ми лежи, викам, сега ќе пцујам. Која тензија ти е тоа? Да, да, да. Ти под кој стрес си тоа? Добро што ти е станала коза. И се качувам на сцена, не знам дали си бил на сцената на ФДУ, малечка сцена, па треба малку академска сцена, не знам дали ќе... Помаветов твој, не знам дали ќе одам на ФДУ. И се појавувам таму, чекам тишина во комисијата, професорот, асистентката, Данчо Чевревски, декан, Рефета Бази, Кирил Ристовски, сите гледат и светло ти удира едно. И јас стојам и намерно не ти поставуваат прашања. Валјда некој психолошки трик или мене така ми се чек... Штама? Јас стојам вака едно време, како што стојам, имам чувство, чеке раката, зашто ми е овде вака десно? Како, а да ја ставам джеб, знаеш, ако ја ставам джеб, да не спадне ново без везе, од тие години, како, не, како гол да си, онака. И како... Како глуп. Како глуп на некој начин. И викам едно време, па дури скао со само доверба. Ќе почниме? Јас? Сежаде. Да, јас дојдов, виеш. Да. И слушам професора таму, дневникот на лудиот, чита Михаил Ренџов псалми, сериозни материјали. Многу јаки вие битолчани. Ле, викам сега. А откај да почнам? Деве, јас се држам. А откај што сакаш? И почнувам со псалми на Михаил Ренџов. Тие псалмите се многу интересно нешто напишано. Ново такво и почнувам и тоа го терам, а велат само дека како 2-3 минути ќе ти дадат, ќе те видат и окей. Так. И почнувам тоа 10 минути да го кажувам, е многу моќно. Значи такво е, ден се сеќавам на некои моменти од типот на има момент грачичарна птица, коба коби гарваница, коба коби кине клука, о мој Боже, о всеможен. И така надам и тоа како многу интересно напишано нешто. Завршив и само вика: „Добро, ајде да видиме сега другото“. Дневникот на лудиот, излегувам, дневникот на лудиот, мислејќи дека ќе ме прекинат. 20 минути ме оставија како монодрама да си го изиграм. Да се акам, да се лупам на сцена, како сега се моите 5 минути морам да ги искористам. Завршив. „Добро, окей, следен“. Ништо не ти кажува тоа? Јас насолзен во очите, како, не сум остал печаток. Аха. Како, не, јас не се тргам од сцената. Додека не ме примите? Не, дури не ми речките да пцујам, да правам некои задачи, нешто како... Не, оди, не. Освари, ти си бил толку добар, што не им требало повеќе. Се надевам дека било така, и во еден момент професор вика: „Ај, добро, стези, ќе се видиме после“, и тоа ми даде такво чувство на... И така влегов, у ствари. Те примаат.
Да, ме примат, излегувам таму меѓу првите тројца на листата. Последната вечер немаше кај да спијам ни Скопје, со една чанта се вратев. Као каде до Сабајле за да фатиш автобус. Да. Значи ти не си спила 48 сати. Да, а следниот ден ги вадат резултатите последен круг. И стигнувам таму весела, ги вади резултатите, ги лепи на бифето на стаклото. Оди таму, ги лепи и гледам меѓу првите тројца. Викам, чека, јас сум ова? Едно време толку ме фати голема возбуда, што почнам да трчам, легна во тревата и како, тоа е моментот. Не, викам, чека, да не ги имат напишано прво, што не ги примија тие. Одам таму уште еднаш. Зашо толку не вераш у себе? Беше невозможно, некако, во мојот филм и во мојот начин како јас ги гледав работите тогаш. Да, си бил скромен. Да. И после тоа, кога се запишав, веќе од септември дојдов тука да се вселам во Скопје и нормално решен, препосветен, да прво да живеам сам, ми беше идејата, како јас се веќе учам. А од страна на учење во првите две години, како студент, жално е студентот да учи во првите две години. Зошто? Да учи во наводници. Како да се изолира од цело општество и да живее сам и да се препосвети само на учењето. Затоа што тоа се најубавите години од твојот живот. Кога си на факултет, кога имаш целата слобода да истражуваш и да правиш што сакаш и да го искусуваш животот, паш као дома ти пуштаат пари, да не се секираш. А ако си окей и ако си стабилен човек, ќе го научиш тоа. Но не, јас тогаш направив моментот типот на дека решив да живеам кај една баба, што ја најдовме нешто како на некој оглас во Весник, издавам соба од стан. Вера, бабата, наспроти хотел Карпош. Јас викам, не, нема шо со цимери, јас ќе живеам сам. Стигнувам таму. Дали живееш со баба? Живе, издржав да живеам некои 3-4 месеци. Е, мора да ми кажеш како било тоа. Со баба. Може ли само пред да почнеш да кажуваш, да кажам фала на Spirit Ghost за донација 10 долари. Поздрав од Долно Дупени. Да сте ми здрави и живи, Долно Дупени. Поздрав голем. Поздрав од Долно Дупени. Од Долно Дупени. И тоа е плажата која што ја посетуваме од мај до сега пред да залади. И е прекрасна плажа и прекрасно место. Сум бил 100 пати. Да. Ја од Љубено имам потекло. Да? Баба ми од Љубено. Така да, сум бил неколку пати. И упорно се апелира, например, и за Преспанското езеро, ама никој ништо не презема, тоа е друга тема. Окей. Можеме 6 подкасти на таа тема да направим. Да, жално, ама тоа е. Толку е одговорността и тоа е бабата. Се јавуваме, се треба да живеам кај бабата. Ги чекам пред хотел Карпош, стигнувам пред хотел Карпош со чанти, со торби и така натаму, а упорно не ги инволвирам моите заради тоа што мислам дека сам се можам да направам, нема што да ги тормозам и да ме гледат како мало дете, демек, ќе да запишиме документи, не, сам се правам. И стигнувам тука и гледам бабата, многу баба, стара, едва и се држи. И викам, ајде, окей, са, на кој спрат? Јас не прашав, ни спрат, ниту ништо. На пети. Се качуваме по скари, таја кашла, не се ја држам, торбите, едва и да се качиме. Стигнувам во станот, вика, во првата соба, вика, жена живе една, ти ќе живеш во втората соба десно, а тука е ВЦ право, ове како подкровје на некој начин, а вика, ма вие, ке живеете, па вика, јас овде во предсобјето. Ла, хит. Колку квадрати станот? Не знам, мало место многу. Сите исто ВЦ? Сите, да. И една кујна. И за да поминеш, да стигнеш до твојата соба, мораш да поминеш низ тука креветчето на бабата кај што спие. Значи, так, и си влегуваш во твојата соба. Но само што се отвори собата, внатре се беше уредено во таков стил и тука имаш една слика од покоен сопруг на бабата, кој што бил воено лице. И тоа беше по стандард приказна не може да биде. Да, и имаше поглед тука кон Карпош, тело со дрва, супер беше место. Да, јас имам многу позитивни спомени од тоа, но како што тука беа сликите на покојниот сопруг на бабата, кој што бил воено лице и тука оттаму веќе ми стои инспирацијата за Чичко Милован кој што се појавил во првите клипови за едно воено лице кое што живее во некоја зграда и така натаму ако ти текнува на тие првите како клипови. Не? На Up-Down to Comedy, како беше? Да, Downtown Comedy. Downtown Comedy, да. Да. Е, па, некако инспирацијата за сите работи кои што сум сакал да ги зборувам и да ги кажам, сум ги берел некако во текот на животот, затоа што пишувањето ми е едно од главните работи.
без разлика дека луѓето ме гледаат како изведувач, како стендап комичар и актер, а мене пишувањето ми е нешто такво. Да, ти можеби најгорци на режисира, на, да си режисер. На драматургијата, так. На нештото. И живеев таму 3-4 месеци и во еден момент како, знаеш, сакаш да излегуваш, веќе со колеги се дружиме ваму таму, се прибирам дома, како еден сатот и во еден момент бабата вика: „Ќе те кажам на твоите, ти праиш некој глупости, јас ништо не знам. Предходните што живеат тука, лажичките мали изгорени беа, да, некај хероини, дроги, некој такви работи. Викам, леле, ако се јави, кај мојте, јас ништо не е нормално. Ќе идеш ти, ќе пиеш, ќе се дружиш, ќе се забавуваш, ќе истражуваш се, но ни на крај памет. Не, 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 таму лажичето тоа изгорено такво е, не знам дали од предходните или од тебе. Викам, замисли да ми се јави на мојте, секој хаос. Боже. И како да, го реши тоа? Имав капар унапред платено за еден месец и во еден момент како раскинување, како врска. Јас, баба Вера, да собирам храброст. Баба Вера, јас од следниот месец нема да живеам тука. Како нема? Па ти ми си еден тука. Теа се брза. Се брза со мене затоа што сите другарки кои што беа јас тука ги друже, кафе ќе направиш. Не знам зошто така како наивно некако пристапив. Им чита под вестници сите работи, ќе беше некогаш тешко, дојди, легни си. Ќе легне, ќе се избораше таја, ќе си ја слушав се, оке. Како да раскинат ме врска? Ти беше тешко тебе? Не, сакам не. Значи не била љубов со двете страни. Ама нема да ти ја врат, да ти го вратам капарот. Оке, не ми го враќај капарот. И ете, видиш ли како било? Значи парите се битни. Да, на крајот. Парите се битни. И после се префрли во друг стан исто во Карпош со цимери, комбинација, прилеп и струга, и тоа беше друга димензија. Па после тоа зедовме два спрата од куќа. На едниот спрат беа колешки жени, на другиот спрат бевме машки, сите од Рамски. И тие горе се готви, се праи се, а долу се прават журки. Морам да ја поздравам и нашата газдарица, која што веќе негде при крајот на тие 2-3 годишни дружби кои што ги имавме, таа во една вечер пред новогодишна, како 30 декември, значи журки, луѓе, еден куп, дојде и рече: „Земајте си ги куферите, да не ме гледам повеќе.“ Избрка на 30? На 30, ама тоа јас ја сваќам. Како не, добро. Затоа што ја претеравме. Ама сите тие години беа многу исполнети со многу забава, дружење и така, а кога сме кај професорот, имавме моменти од типот на сега се дружиме, се е окей, се забавуваме, ама дечки, спремајте се, утре имате испит. Добро. Ние одиме дома, веќе стандардно студентарија, се собира студенти од вамо, од таму, журка се прави, еден сат од ноќта на врата звони, отвараме професорот. Кога гледаме, викаш, вие ќе учите или ќе се заебавате? Нешти... Тако бил ви доаѓал дома? Да, да, да. Да, да, едноставно се грижел за нас и како за луѓе, а не само... Тогаш не можеш да го сватиш така, или? Сте не, не, го сваќале тоа? Да, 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 да. Имаше роден ден, еден кој што го прослави заедно со нас и бевме многу среќни и се супер и уживајте, дружете се, пиите во локалот тука, тој ни пушташе музика, иначе има прекрасен избор на музика. Јас си одам дома, утре имаме испит, вие пиите, забавувајте се, дружете се, се на моја сметка, ама утре ја видите оке во 10 садот. Шо мислиш, тоа добар пристап или не? Ја мислам дека не заради тоа што секој сте го користеле добрината. Така е општо животот. Но до слуша е приказната. Ние останавме до 4-5 сабајле. Да ни мушта некоја баба. Не, за среќа. Помлади се. До 4-5 сабајле останавме со дружба на роденденот со пиење и следниот ден во 10 сатот спремни како ние са тука ќе правиме некој испит. Ноќта со многу пиење, забавување се. Се појавува професорот, ако претходната вечер бил најокей све, се појавува мртов сериозен. Ај да видиме. Ние устите суви од алкохолот од ноќта. Не, не остава вода да пиеме. Би реков да си одите, порано. И бил многу праведен. Мислам, тоа нешто останало ден денес во начинот како функционирам со луѓето е таа праведност. Тоа се имам од моето примарно семејство, од мајка ми, татко ми, праведноста од страна на работата. Нема завиткување. Нема криење за работите. Затоа, реков на почеток, е добро да го кажеме ово. Да, така е, така е. Добро, јас знам дека се уште не се вработуваш во театарот. Само да. Малку скокаме. Меѓутоа, ме интересира кога почнаш да заработуваш,
во принцип нели го завршуваш ли театар школу, и заработувачка тоа ти е. И тука претпоставам дека веќе доаѓа моментот што ги интересира сите луѓе да го коментираме твоето појавување на YouTube. Да, и да. Откаде идејата, како настана се тоа, ти немаше пример пред тоа, ти си можеби првиот во Македонија и стендап што почнуваш и тие видеа стануваш мега популарен. Да, да, да. Не се многу тие направени работи од исчистен мире или од како многу релаксираност. Како знаеш, сега си седам и што ќе правам, току ќе земам ќе направам видео или ќе почнам да правам стендап. Не, било од поради многу такви комплицирани ситуации. Сега точно ќе стигнам до тоа. Стигнуваме четврта година, дипломирам 2009 година. А упорно јас зборувам за време на моето студирање за стендап комедија. Многу сакам. Никој немаше пред тебе? Тоа да го пренеку Македонија? Не, со свесност дека тоа е стендап комедија. Предходно и често пати сега ќе за жал лесна нека му е земјата на Војче Китановски. Гледам вест вели првиот стендап комичар на Балканот. Војче Китановски, Ранко Рангелов, Ванчо Петрушевски беа хумористи. Реално од теоретски пристап на стендап комедијата, тие се предвестници на стендап комедијата. Зошто? Затоа што тие излегуваат пред одредена група на луѓе и кажуваат шеги. Но тие шеги не се шеги кои што ќе навредат некој, нешто ќе искритикуваат, туку тоа се шеги ради шеги. Пример како Рамче беше, ако ти текнува, Банчо Петрушевски. Да. Исто и тоа е починат, Бог да го опрости. Но стендап комедијата во ваква форма се појави, мислам, онака сум среќен дека на некој начин заедно јас, Никола, Сашко, потоа Бојан и одредена група на луѓе веќе почнуваатме да го тапкаме патот. Тони Михајловски правеше ли после вас? Некако свеста дека тоа е стендап комедија стигна во моментот кога почнав да го популаризирам. Тие предходно го правеа тоа во некоја форма. Пример како Тони Михајловски во Буамара. Да. Да, но стендапот подразбира авторски материјал. Тоа значи дека јас излегувам пред одредени луѓе, имам свој пристап кон светот, кон животот и така натаму, имам свој поглед, имам критичко око. Јас излегувам и правам хумор на таа сметка. И често пати знае да биде и брутален стендапот. Знае и да навреди, да повреди. Затоа што стендапот не е како ние ќе се смееме, ама никој нема да повредиме. Па добро, поентата на стендапот е да се сфати од другата страна дека тоа е хумор. Да. Некогаш хуморот може да биде на твоја сметка. И се... Прво, јас секоја се трудам и за време на настапите во живот да си направам на моја сметка хумор, да. А со тоа да дадам и дозвола за, окей, јас си се шегувам на моја сметка, но дај да бидеме отворени и спремни да се шегуваме на сметка на се во нашата земја. Дипломирам, се враќам Битола, во меѓувреме правиме независен театар во Скопје. Мојата класа на колеги, ќе правиме некаков театар кој ќе ќе критички настроени кон општеството, направивме представа која што ни беше и дипломска, Вртелешка од Артур Шницлер, ја игравме во детски театарски центар и со сите веќе се вративме од кај што сме дошле и сега треба да играме представата пример не знам на 15 декември, стигнуваме тука, имаме 20 души в публика. Купиле 20 карти, 20 души. Да. Играме. Немаме пари да си го платиме патот. Се враќаме како, ама идејата, знаеш, ние да направиме нов проект, ние да ова, она. Тоа да млади сте биле бунтовни, нормално. И се враќам дома, веќе се враќам во Битола. Во Битола не е исто како предходно. Со тие другари со кои што сум бил, дел останале во Битола, си имат животи кои што им течеле паралелно. Мене ми се случувале други работи, седнувам, се наоѓам во локален, локал некој, кафич. Разговараме, сваќам дека немам шо многу да споделам. Не се чувствувам дека сме истите што сме биле пред 5 години. Се враќам дома, дома седнуваме, јадеме, нешто како татко ми, еве, ти помина кепот, дипломира, сега дајте да видиме што ќе се работи. Како е тој нормален процес? А ми даваат упорно простор и поддршка, како јас ова можам да го одржувам и подолго време да не работам. Ако не те прашат, што сега? Што сега? И окей. А како актер, не можам да се вработам, зборам лекара,
или во Рек, во Рудникот. Татко ми работеше во во Рудникот. Ти си сакал да се вработиш во театарот па, нормал, во Битола? Да, но во меѓувреме јас почнувам да играм представи во Битолски театар во трета година на факултет. Има веќе 5 или 6 представи кои што ми беа на репертуар. Јас четврта година многу малку реално како се појавам. Како хонорарец беше? Како хонорарец кој шо во тој момент имаше нешто, некаков конфликт со тој кој шо беше директор, имаше некој, но јас подпишував договори, не ми ги исплаќаја. Јас викам, окей, ќе бидам упорен. Значи, јас тиграм многу повеќе од колку што вие не можете да ми сплатите. И во еден момент стигнам со некои 5-6 договори, со веќе се створи сериозна сума на пари. Но јас упорно одев како да бидам дел од театарот. И играв се направи промена таму на структурата, на раководната структура. И ми вика новиот директор, окей, ќе ти ги сплатим, овие не имаат договори тука. Се, но ќе мораш малку да паузираш периодот, заради тоа што немаме ние пари да те платиме. Ние мораме да го спастриме театарот, да ги пополниме тие дупки. Јас седам дома са, како? И во еден момент сваќам дека време е нешто да правам со стендапот, но не знам како. Сум го гледал на телевизија, да, немам некој пример како ова сакам да го направам. Да. И се појавува, упорно барам по интернет, некакви работилници, нешто, некоја обука, некои книги од кои ќе го научам тоа. Нема паушално да го направам тоа, аха, тебе те бива. Може ти тоа така да го направиш, направиш ега само и толку. Не, тоа е работа исто. Како не? И наоѓам во Германија, во Берлин, дека има некоја работилница која е како кабаре, варијете, форми, како меѓу кои шо и стендап. И одам. Тоест, живеев на горниот спрат. Веќе со моите искаран, како нервозен, лут. Чека, си периодов. Во Германија? Молам? Си имал некој во Германија? Не. Не, одам кај што се собрани од еден куп земји и учат на работилница. Значи, како мрежа кај што аплицираш ти. Аха. Берлин. Берлин. Добро. Аплицирам? Да не имало пап некој Берлин што се вика у Македонија? Не, во Берлин, Германија. Так. Ме примаат на тоа. Слегувам долу, слушајте. Значи, ми треба само патот да го платите. Таму се ми обезбедено 20 дена. Добро, нема проблем, оплаќаат патот, моите поддршка, стигнувам во Берлин, останувам таму и во моментот прв пат гледам стендап комедија како некој во живо го прави тоа. Кај што бидам дури многу посериозни, зборуваат за делфини, за не знам што кој ши изумирале, онака прават хумор на некои обштествени теми, вака и гледам, јас не знам дали ја се смеам или да плачам, толку сериозно. До таму стигната обштествената свесност за тоа. И све. Поминав како едукација, се враќам тука, а во меѓувреме купувам и книги од Америка за стендап комедија како некакви системи. Ги поминувам тие, ги учам сите работи, викам, ама се тоа, оке, ама ова е Берлин, ова е Америка, како во Македонија? А ти тогаш како? YouTube го имаше колку толку да? Не твојот. YouTube си постоеше. Постоеше, тоаш. Да. Па YouTube постоеше, беше супер платформа за да си споделиш на Facebook некоја песна, што сега луѓето заборавија да споделуваат песни. Се на стори поиш. Да, ама да споделиш песна дека како статус. Аха, тоа време, ке ти раскиле девојката Госпо. Знаеш ти каков момент е тоа? Аха, си ја пуштам оваа песна. Сеја луѓето се некои вести, се некои тензија, некоја агресија таму. Фейсбук стана политика. Страшно. И како сите овие работи што ги научив, сега ќе пробам да ги преведам на македонски начин и ќе ги пуштам во Македонија како тоа ќе го направам. Пробувам. Оке, организирам во локален клуб стендап комедија. Јас и Никола. Во Битола? Во Битола. Немаме настапено, предходно. Двајцата по пола сат имаме, ама рекламираме на локални медиуми, стендап комедија, зборувам, вака, така. Луѓето тоа знаат шо е стендап? Не, го пропагирам буквално, онака како од емисија на емисија, од радио на радио, стендап комедија, вака е, онака имате гледано. Пробувам некако да направам позитивна приказна. Нешто ново. И на првиот настап. Во кабаре во Битола, во Безистен од стариот. Безистен на Битола, долу во подрумот имаше кабаре прекрасно. Лектира. На денот на настанот се продава 300 карти. Го распродавате во еден ден? Да, ама луѓето не знаат на шо одат. Како не знаат? Реално. Добро гледале. Ама не се случило, немало настап предходно, аха, ќе одам на стендап на Маријан или ќе одам на стендап на некој друг. Не, немало стендап, сте го слушале све, веќе се знаем. И сега е моментот како да се направи. Стигнува организаторот, да речам, газдата на локалот, стигнува, вика, 300 карти се продаде, уште луѓе чекат надвор. Како го собираше?
Толку? Фул! Фул да крца тоа. 300 луѓе веќе е многу. И уште влегуваат и во еден момент снемува струја. Ај, тоа. А беше скроз романтика, она е како во историја. И излегувам да зборувам со материјал спремено 30 минути, точно 30 минути. Едно нешто да заборавам, сврши правото. Башка тука, дел од колегиот театар, кој шо во еден момент една колешка, дори го рекламирав ова, као 2-3 недели пред настано, дојде и колешка, актерка, дојде и ми рече, извини, Маријан, шо е тоа стендап? Значи, ни колешка не знае шо е стендап. До толку беше момент, да повикам ти, да ќе збораш и тоа ше, и толку. Не пробав да објаснувам многу повеќе, сакав да правам онака и да бидам спремен на пораз. Така. И тоа беше најголемото изложување и тоа е ризикот на целата наша професија, да излезеш и да бидеш спремен, дека тоа ќе боли. Но излегов и почнав викам здраво, јас напишав нешто, не знам дали ќе биде окей, вака и вака, и почнав тогаш Ријана беше многу актуелна, нешто со некои актуелни теми, почнав со политика. Нешто? Многу малку се сеќавам. Скоро ичам, а знам дека нешто со Ријана. Некоја смешка ти со стендапот тоа е моментот, како шега тие не се на принципот на виц. Тие стануваат смешни кога некој ги изведува. Ти да го препишеш на пример цел стендап на Луи Си Кей, нема ништо да има смешно, најмалку кај Луи Си Кей. Пример, кажеш што ова е сериозно, ама кога се изведува добива таа со гестикулации, со публика, да, деливери со... е моментот. Okay, okay. И тогаш нешто беа популарни некои фризури кои што ги наметна Ријана. И јас правев некоја споредба кај нас со Америка и со тој свет кој што нас ни го продаваат. И во еден момент само кажи нешто и во еден момент, вака се смејат луѓето. Ја осеќам смејата, онака како, еј, ова е јако, адреналин, еј, ова е јако. Дајте пак. Да, да, дајте уште. А во мозокот само вака ми се врти, ова е јако, чекај се, одиме понатаму со материјалот. А како насмејан, окей сме, продолжуваме понатаму, уште едно кажи, пак. И направив некој 45 минути стендап, беа презадоволни, осетив онака вистинска искрена поддршка од луѓето, заради тоа што таму беа дел од пријатели, луѓе со кои што сум пораснал, колеги и така натаму. И беше супер таа вечер. И одам после тоа во театарското бифе и имаше дел од колеги, кој што една колешка стана, режисерка стана, и рече, уште јас не влезен како. Слушај, Маријан, ова што го правиш, ова за ништо не вреди. Ова е за во кафана. Ова нема врска со уметност. Јас ништо не вратив, заради тоа што знаев што е тоа. Тоа е многу силно оружје. Стендап комедијата е многу јако нешто. Ништо не вратив, после 10 години раскрстив ме некои работи околу тоа. Види, ти си направил нов пат, предсена за работка. Да. И најчесто во секоја бранша е така, тие што ти се колегија не може да го направат, они ту го смислиле, најлесно за нив е да го хейтат, отколку да го поддржат. Да, да. Затоа предпоставам да ја атакувале. Да, беше таков моментот, ама не се трудев нешто многу да влегувам во објаснување. Немаш потреба, така е. Многу ми е кеф дека постепено, за жал, многу малку луѓе се појавуваат како стендап комичари, почна да мрда во последно време, да се појавуваат едно Охридско крило, едно Кумановско крило. На сите луѓе кои појавуваат некоја желба за нешто да направат, знам дека им е преголем стрес да се појавиш пред одредени луѓе и да правиш стендап, затоа што реакцијата треба да биде тука и во живо. Што ако не се смеат, цело време ти се врти во главата? Да, имаш притисок сериозен, а треба биеш смеш. Па добро, тоа е сега големината на ако си добар. Да, ама види, тоа дека ќе е пропаст, секоја стои, но дај да не е. И... Немаш таква е работата, и вечерови подкастов луѓе очекуваат да биде смешно интересно. Да, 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 ама веќе кога сме на подкаст... Али друго е пред луѓе, друго е тука, да, камери. Да, да, да. Јасно ми е тоа. И... после тоа направив уште 2-3 настапи... заедно со Никола од Охрид Тодоровски, и после тоа во еден момент престанаја да доаѓаат луѓе. Како, окей, беше моментот, ги видовме, го видовме Маријан, окей, дојдов во Скопје, во Магор, книжарница кафе Магор беше, се собра еден куп колеги и пријатели, настапивме на појачало за гитарско појачало, немавме појачало, го вречкавме таму, не ги скина рацето од носење, ама имам и аудио снимка од тој настап, и беше супер, беше многу јако. Но во еден момент, за да стане поголема стиката, мора некаква реклама. Еден настап, втор настап, се помалку луѓе, окей, се супер, ама тоа треба да добие друга димензија, да стане култура некаква. Да почнат луѓето да додат на стендап, како што додат на театар, да, рецим. Крај краева и како што додат на свирка некоја, да се забавуват. Така, да знаат, дека оваа вечер во тој клуб има, во тој локал има стендап.
и сваќам дека морам нешто да направам и го снимам првото видео. Аха, значи, така ти у тој момент. Морам некако тоа да го рекламирам со надеж дека ќе го видат барем околу 500.000 луѓе и ќе можам да рекламирам нешто. Сега ќе видам баш положија збрежја у истиот момент. Ќе... Првото видео е свадби, кај што се снима во мојата така наречена тогаш детска соба. Во детска соба си? Во детска соба. Шо е ова позади? Кебе? Е, сега тоа кебе, уствари е поврзано. Да, тоа е платно. Не е ни кебе, тоа е фамозно. Кебе стана онака бренд, како чим ми се појави, кебе тоа мора да ги има назад. Го најде првото? Сега тоа барам, да видам, баш ме интересира моментално колко е гледано. Последниот... Зашто само првото го немаш? Па не си го трнал? Не, тоа е второто. Негде. Тоа е негде изгубено низ... Второто лаги? Не, ова првото е свадби. 460.000. Да. Чекай, на овој канал не е. Сега не е на тој, на некој друг е. Свадби? Да. Во детска соба. Еве го. Ти пука 260.000 сега има, човеч. Бибич, еден канал. Јас се постори, не знаеш паспорт на канала. Не. На другиот канал веќе не знаеме паспорт. Толку. Да, ама тоа е друга приказна. Последниот ден во Берлин, шетам и ги имам последните некои 12 евра. Се заврши ова, јас треба се вратам во Битола. И што да купам? Ај, реков ќе влезам во првата, морам за јадење нешто прво. Влегу во првата од тие пекарите и гледам, чекат редица луѓе и како имаш многу кратко време, стигнуваш ти на ред, избираш и бегаш. И во еден момент гледам некоја кифла, која што беше најголема, и од озгора намачкана со нешто бело како павлака, беше 3 евра, а ми делуваше како за 3 евра најголемо и најмногу ќе ме најади. Ова го зеам и ми останаја некој 9 евра. Нешто. Така, зедов, пробав тоа кисело благо во уста, ама мораш да го јадеш, тоа ти е последно тие. И се шетам и остануваат 9 евра и нешто сакам да купам. И се шетам. Едно време гледам дека има некои индици кои што продаваат некои работи. И викам, јас само од овие можам да купам ништо. Со 9 евра. И го наоѓам платното. Ова, кој што тие го продаваат 10 евра и ги замолвам дали ќе може за 9. И ти викат, окей. И тоа обично платно. Денес си го чувам. И треба да го чуваш. И беше многу јако како се поврзаја сите работи, дека тоа платно на крајот стана онака заштитен бренд, како да ти кажам, платно назад обично. Врф, не, сварно е, како го имаш, како некоја баба да ти го дала. Ама сварно е такво, знаеш, он една на маса што ги става, како килимче. И се појавува АЦ, Александар Котевски, Dreamcast продукција, кој што се начекуваме, тој што току дипломира на драмски факултет како кинематографер, како снимател, во Битола се враќа и тој назад како, не, сад, тоа е тоа, треба ние тука да најдеме некој начин како да функционираме. Вика, го гледав тоа видеото, шо не. Дали сакаш да го снимиме ние профи со опрема, јас ова го работам. И така да, кај него, во неговиот стан, со сите можни вакви работи, светло, импровизации, да. Како вај да издобидиме вака да направиме вакво светло, социјалици. Измислувавме буквално начини како да стигнеме до окей производ. Со негова огромна помош. Снимаме второто видео лаги. Значи ова е тоа што го гледам, Даунтаун комеди Битола. Тоа видео сега има 460.000 прегледи. Замисли во тоа време. Значи беше лудило. Добро, што ти се случуваше? Ти неочекувано имаше нешто што е хит на YouTube тогаш? Тогаш мислам дека ни GP ни таа генерација нема почната. Ова е пред 12 години. Да. Ова беше периодот кога се појавува Слаткар. Тука негде. Значи нешто што беше актуелно беше Слаткар со шопинг. Тука нешто во тој период се појави. 2010-та, која година? 11-та. 11-та, да. Ле. И очекувајќи дека ќе има некои 2000-3000 луѓе со да си го рекламирам стендапот, да знаат отприлика со што теми се би се занимавал. Во еден момент после првото видео, ова официјалното од продукцијата, се разбудувам стендапот утро и гледам дека имам 70-80.000 views. За еден ден? За еден ден, за 12 сати, нешто како, например, од 6 до 6. Викам, чекай са ова. Ова не е можно. Почнува да ми звонат телефони.
најднаш почнува да настанува хаос. Кога следно видео, знаеш кај моментот кај нас како е. Кога следно видео, почнав настапи во живо. Од цела Македонија, од сегде се јавуваат, се јавуваме од Дојран. Океј, дали сака стендап настап? Да, да, ма јас досега сум настапил еднаш во Битола, еднаш во Скопје. Не сум сигурен, ама имам материјал еден сат. Ај ќе пробам. И Дојран. Скопје да не правиме муавет. Таму Скопје посебна приказна. Да не правиме муавет Битола, Прилеп, Струмица, Велес, на најразлични места. Идејата ми беше стендапот да успеам да го изведувам сегде, да нема никаков проблем. Пријатели од Демир Хисар, заедно шучепме во средно техничко. Слушај, имаме еден кафич овде, дали би можел да направи стендап, многу ќе ни значи. Нема проблем, одиме таму, нема светло, едно вакво, два сати збораме. Преака атмосфера се прави и луѓето за прв пат се случени из цела Македонија да видат стендап во живо повеќе да се разбира дека луѓето гледале лево, десно, интернет има, све и свашта. Почна да заработуваш од тоа? Почнав да заработувам и не беше поставена цена реално. Колку тоа кошта на овој пазар кога го нема? Ти ја постои цената? Па на некој начин да, и беше супер заработувачка. Од таа ситуација во која шо бев невработен актер, наеднаш станав, нескромно звучи, ама така беше. Бев звезда буквално во тој период. Немаше човек што не ме знае, кај да одам? Што дел од луѓето гледат како, и супер, сегде те знаат. Што мене, не си не го гледав така, секогаш гледав да е многу едноставно. Тоа е дел од мојот живот. Тебе може би баш ти помазат, че си бил свој. И предпоставам дека луѓето го видели и тоа во тебе. Не ти било планот да бидеш популарен, туку едноставно се... Тоа е супер чувство. Тие видеа што е најјака ствар, денес да ги гледа човек, се актуелни. И се смешни интересни. А не во тоа време кога немало ништо. Јас многу малку ги гледам. Ги гледав. Уствари, само ги снимав. И ќе кога ќе се пред да се постават само го гледав, добро, окей. Како сам на себе е глупо да се смеш, како еј колку јако го каже. Не. Нека го гледам, окей, супер задоволни сме со АЦ двајцата и поставувај го, окей. И после тоа само гледав како оди, дали е гледано, дали има реакции, све. Во глобала беа позитивни реакциите на луѓето. А комунициравте ли тоа со Бојан? Кој Бојан Велески? Затоа што он го направи истото само нешто после тебе. Да, ќе зборам и на тоа, но ова сакам да го кажам. Дека популярноста како момент не значи ништо. Секој може да е популарен. Денес е популарен секој инфлуенсер, кој што се нарекува, и може да слика што јади, што пие, кај излегува, и тоа да стане производ. Но во тоа нема никаква суштина. И тоа многу брзо врви. Ако немаш идејата, концепт. Да, ако ти е идејата само да се сликам јас. Се сликав денес, шо носам, окей, носи. Немаш забавен контент. Не само забавен, нема тоа вредност, нема ништо не им продаваш на луѓето, се продаваш магла. Идејата моја беше да има некаква суштина, да стане обществен коментар. Сето тоа, не да снимам, еј, сега ќе снимам уште посмешно видео. Ако упорно, мене, тука ми се појави стресот, уствари, кога стана тоа преголемо, не можеш да го издржиш притисокот? Реално, искрено. Луѓето очекуваја само да е смешно. Во одреден момент. А мене ми идејата во тоа да има некоја суштина. Затоа што ако се трудиме само да е смешно, можеме да го направиме да е само смешно. А идејата е успат да отвара и да провоцира одредени обществени прашања. Прашања на нашиот менталитет, на тоа како ние функционираме, кои се нашите вредности, како стоиме со тие работи. И така да е, ова го сватив како еден дел од мојот живот и дека ова приказна трае многу долго. Не сме ние само за година две. И преако е чувството, на вистина, кога одиш на која и да било точка во Македонија и надвор од неја, каде што има наши луѓе, има некој кој што те препознава. И тие се бесценети приказни од типот на седам пијам кафе во Битола и се појавува човек, вели работам во Америка, многу тешка работа, со камиони, многу ми е напорно и некогаш онака ми иди да зеам и да се седа соберам од овде и да се вратам и кога сакам да се расположам ги пуштам твоите видеа. Почнеш да влијаш на луѓето. Значи неверојатно е чувството. И така има смисла кога некој го наоѓаш во некоја таква состојба да му дадеш мотив за живот. И се случува еден огромен фестивал во Македонија. Сакам да го заокружам ова.
А фестивалот се случуваше во некој експо центар под железничка, не знам како и да се викаше. Каде што настапувавме некои 8-9 души од цел Балкан. А настано траеше повеќе од 4 сати. Имаш од 1500 до 2000 луѓе, само стендап. Јас бев последен. И беше неверојатна атмосферата, како што би значило сега пред 2000 луѓе да се настапи. Од Словенија излегува тој настапува, окей. Тие дојдени на гости, ова е мој терен. Ова е... Тебе те знаат, твоја држава, така е. Да, ама јас имам и одговорност према тие луѓе. Доаѓа тој од Србија, си поминува се, окей, све. И ми текнува и Буво Каров дека беше истата вечер. Што правиш? Како скетч варијанта некоја. Добре. Да, и беше многу јак моментот назад, седиме назад во бекстејдж и се појавува тој, гледа другите, вика: "Е, ова вика е многу, многу е зафркнато ова. Чекај се како ќе го... Не знам дали ќе ме слушаат луѓето." Без разлика кој е твојот авторитет, условно кажано, во твојата работа, кога имаш 1500-2000 луѓе и тука треба ти да ги смееш, ништо не помага тоа порано што си го правил. Или социјалните медиуми, или како сакаш ти маркетинг направи, нема да помогне, затоа што луѓето се дојдени сега и тука да ги насмееш. Па, ако сакаш тоа наречи го обштествен стендап, ваков коментар, што сакаш напред, дојдени се да се смејат. Реално. И стигнувам последен да настапам. Беше овој период некако, исто загаден овакво се, и се појавив со маска за, овие што се воена маска за, газ маска. Се појави луѓето аплаузи, онака, и издегов и сите со телефоните стојат како да ме снимаат, демек. И реков, прво нешто што сакам да го направите, да ги тргните телефоните. И да го имаме овој контакт сега и тука. И да уживам. Да уживаат у моментот. Да. Можда еден сат траеше настапот. Сите имаја како по 20-30, јас еден сат. Не те остаја да си одиш? Значи беше преако чувство. И прв пат таму ја осетив снагата на изведбата, што значи 2000 луѓе кои ќе се наспеат во исто време. Вака. И да го возиш тоа. На 2-3000 луѓе и 200-300, така. Преако, сигурно нешто. Преако. Успат да стигнам до приказна да се обојам дека го спомнам. Само пред да продолжиш, да. Малку Владимир, гледам нешто се буни. Концептов не е за да обрнуваме повеќе внимание на гледачите, тоа што барат да читам прашања. А и прашања нека има. Па. Апсолутно ќе има во момент кога ќе дојдеме до самиот крај, треба да се има течение муабетот, така да, Владимир, ако не ти се допаѓа концептот на овој подкаст, те замолам повеќе да не го гледаш. Сметам дека апсолутно некултурно кон гостино да го прекинувам на сред муабет, за да прочитам прашање кое што е сосема друго од темата која што ја зборувам. Не е точно, Владимир, ќе бидиш целосно испочитуван, постави го тоа прашање и Владимир сега ќе има и одговорот. Глупости. Значи искрено, Владимир, не се лути, ама глупости. Нема гајле. Еве те прекинав и глупости. Не, нема гајле, сакав Владимир. Да кажам, нема простор за прашање. Убава е темата, разговараме, продолжуваме, точно знам да проценам кога можам да вметнам прашање од нив. А е тотално некултурно сега на секој твој муабет да престанам да те прекинам и да нешто. Е са видеа варијанта, една мала паралела во 2012 година, ова испадна како јас дијам 100 години. Во 2012 година одам да правам пример стендап во Радовиш. Пример, го зедов како рандом, значи не јам ништо, не е вистинска случка, да. Пример зедов. Одам таму и ми вели газда да слуша, а ова твоето стендбај комеди, како го планираш, ќе има музика во позадина? Викам, не. А викам, јас сум на стендбај, се собираат луѓе, кога ќе се исклучи музиката, јас сум стендап и почнувам со муабет. И имало најразлични толкувања на тоа како ќе го правиш ти стендапот. Ова исто со Владимир, сакам чисто, нема ништо лошо околу тоа, Владимир не се лути, значи. А дури луѓето да се навикнат и да ги прифатат некои работи, како функционира, дали тоа е подкаст, дали е стендап, затоа што претходно го немало во таква форма и покрај тоа што сте гледале. Океј, нашиот концепт е таков каков што е. Прифатете го дека ќе разговараме, па на крајот ќе има пример прашања. Или настапот функционира еден сат, луѓето седат, не јадат, успат, заради тоа што сум настапувал, ама ние ќе јадиме, ти зборај си. Да, оке, ама не е тоа стендап. Дојдовте наручек вие. Јас му посвети внимание на човекот, не сакам да делува никој тука арогантно, ама не чувствувам ниту подговорност дека треба се правдам за нешто, меѓутоа фере кога сме изградиле една организација, Бала Мишо, вика. Да. Значи,
како што јас сакам да бидам културен, така очекувам дека и тие треба да проценат, не си ти тука секој ден, твојата приказна не може да се стучне секој ден. И еве што се случи, 5 минути посветуваме на банални работи, отколку да слушаме течение. Нема везе, продолжувам. Нема врска. Кај застанавме сега? Застанавме после тие некои поголеми фестивали за стендап, ме поканија, после првите 2-3 видеа ме поканија од Белград на првиот стендап фестивал во Србија, во Дома Младине беше. И бев јас сам од Македонија. И беше многу јако чувството. И имав некои 20 минути спремно. Значи, беше предуслово да се зборува на српски, за да се, она сепак им се обраќаш на луѓето, јазичната бариера е тешка. Јас 2-3 работи имав на македонски и 2-3 работи врзани на српски. И само што излегов и имав фанови. Кричеш српски, добар си? Не, тоа беше крш српски. Тоа... Зоран Заев? Да, скрос, на тој левел да речам. Причачем о српском језику и, и здраво си. Дојдовме од Скопје. Има овде македонце, викам. Македонци, ел сте ви ту? И во еден момент почне аплауз и се појавија многу во публиката што се македонци. Дел почнав на македонски да зборам и се направи прејака атмосфера. Заврши фестивалот. Славко ми се јавува од Словенија да дојдиш на фестивал во Словенија. На Лент фестивал. Стигнувам таму, седам и си викам, чекај са да смислам некој начин како да им се приближам на овие луѓе. Словенци, неам никаков контакт неаме, само имаме контакт одека тие сакале да неаме контакт. Мислам историски гледано. Да. Сакале што подалеку да бидат од нас. Да. И седам во Марибор фестивалот на еден прозорец, тука као пазар, и викам, ќе напишам едно писмо до некоја словенка, ќе побарам за жена. Преку настапот. Викам, па добро да се удомам тука, не Словенија, живот се. И го пишам на македонски, викам, чекам, а кој ќе го преведи? Како 2 дена пред настапот бев таму. Нема некој треба да го знае македонскиот, па да го преведи на словенички. До време слушам некој што се зборат надвор, двајца, аме брат, ти велам слушај са, значи ние вака ќе направиме на битолски. Викам, еј, иди, еј, шо преш тука? А викам, шо правите? Па еве така се шетам, хај качете се. И се качија студенти, кој што учеле во Марибор. Слушајте, викам, сакам една словенка да побарам за жена. На настапот, како шега. Дај шега, ми... знаеш ти со не за се... Не бре, публика, од публика наоѓам, рандом некој, ја барам за жена, на словенечки почнувам да читам концепто. Писмо. Аха, да, окей. Писмо на словенечки. И тие фатија ми го преведија тоа. И чекам да почне настапот, завршува настапот и последно велам са писмо на словенечки и ќе најдам некоја која што би сакал да ја побарам за жена. Во еден момент почнува во публиката да почнуваат да влегуваат се над 50 години. Стендапот во Словенија го гледаат многу посериозни луѓе. Него не по возраст. По возраст и те дојдени како спремни си реагираат и да фрлаат све, ама се на стендап. Културно знаат кој е начинот на функционирање, ама си гледаат како представа се оке. И најдов една баба. Пак баба? Да. Тебе ти е пишено не, тие со бабите баби. Ми се мене. Тебе ти е пишено со по баби, да. Да, и го испрочитав тоа на словенички. Се и беше супер онака прифатено, имаше супер атмосфера. Да речу. И клекна на бабата? Клекнав на словенички, дежело, шечетаемо низ улицо, идемо. Само ти и мене да посвоиш мало. Некој так ми работи. Некако го спрати да ме посвои на крајот беше, дека немаше веќе... Шугар мами да ти да, да, да. И така, дека го спомна Бојан моментот, толку во тој период бев зафатен со целата идеја, заради тоа што стана навистина многу големо, да смислувам нови видеа, да ги снимаме во најимпровизирани ситуации, да ги монтираме попат, да ги аплодираме, луѓето чекат, интернетот беше бавен. Значи ти аплодираш видео, сме го аплодирале од Битола до Велес во колата. Не, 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 не ќе да се качи видеото, луѓето го чекат, прават притисок се. А не сум се занимавал со тоа што правеле толку многу останатите луѓе, заради тоа што мислев дека во тој момент треба да ја развијам идејата. И дека за стендап комичари, не тогаш, то сега има премногу потреба да се појават повеќе за да се создаде некаква, некаква сцена. Да, а добро, така конкуренција те движеше? Пошто и он го правил тоа, ти го си го правил?
За твоите бројки биле поголеми. Не го гледав како конкуренција, никогаш не со Бојан се знаеме, не. Тоа не беше една да година значи помал. Не, една година помал генерацијски. Он беше тука баш зборевме дека како си му влијал ти, дека он вика таман ја јам идеја, вика се тресам да не ми ја сними он. Ја вика ја пишувам и после јас ја снимам. Мислам да не ме сфати, ќе го гледа сигурно дека е негативно. Не, ние живееме окей, мислам со сите, многу окей, седиме. Значи сега беше во Битола, пиевме пијачка, се дружевме, си сме скрос окей. Дори имаме онака некои идеи понатаму и да правиме нешто, не само со него. Со сите комичари кои што се во Македонија имам намера треба, да направиме сериозна работа, затоа што ние имаме истовремено и таа одговорност. Ако ние продолжиме како ова општество во сите сегменти што е исподелено, отруено и раскарано, тука спршивме работа. Ние имаме одговорност да бидеме барем позитивната искра колку што е можно за овие луѓе кои што решиле да останат тука. Затоа што едно е ти да го гледаш видеото каде што зборуваме за различни наши културолошки работи, а живееш во Америка, така и го гледаш, еј, ама ние вака, да, во Македонија, ние многу интересно, ние вака правиме. Не, за овие луѓе пред се е битно. И патриотизмот, како што го продаваат, толку си спогани, што патриотизмот стана нешто дори лошо, како ти да збора за Македонија, како да речиш, например, да, јас оваа земја, ја сакам таква каква што и се борам да стане подобро место за овие луѓе. Патриот профитери. Да. Одвратно. Затоа што патриотизмот се негува и преку диалектите, преку преку презентација на нашите работи кои што ги правиме, кога се некојаш и негативни. Дај да се насмееме, тие се дел од нашиот живот и дај да им дадеме позитивна конотација кога ќе дојде татко и ќе ти речи ти планираш нешто да работиш или ќе се зафркава со подкасти. Пример. Да, да, знаеш, да. Дај да не го гледаме толку дека да ги сфатиме и таа генерација која што беа предходна, која што за жал таа генерација некако испадна најосакатена, ние сме последица на таа генерација, а затоа што во време на социализмот виделе како е добро, виделе начинот како функционира се во општеството и на крајот им беа отсечени сите можности, оставени на улица, да се борат за да за семејството да го извадат на прав пат и децата да ги извадат и најш секогаш се малку поплашливи како пази најш не, не јас ги разбирам нив се што правиме ние сега е не ново за нив не сватливо за нив и сега се надам дека наш ние према нашите деца ти имаш веќе да ти е здраво и живо ќе бидеме малку по не дека не подржувале, ама не верувале. И тоа е окей. Како да му докажам, јас на татко ми пред 4 години, дека Ютуб ќе биде следена за телевизија. Да, да. Ме разбираш, и тоа е окей. Ама тоа е нивниот систем, среќа, кој има повеќе среќа, да му бидат малку дома неговите подржувачки настроени. Да, да, да. Значи, тепа е со Бојан ситуацијава? Не, нема. Не сум ни јас ни таков некој како конфликте, надпреварувачки дук, не се занимавам со тоа. Имам премногу бубачки во главата што сакам да ги остварам и затоа некако не се занимавам со луѓето во смисла на тој начин. Јас. Ако ние попат успееме да се најдиме на некоја работа да ја работиме заедно, би било добро, не само Бојан, туку сите останати да бидеме заедно. Се сакам да те прашаме на работа, во тоа време министерка за култура беше Елизабета Канческа Милевска. И таа ти нуди работа во театаров во Битола, а ти ја одбиваш. Не, не, не. Јас веќе во Битола играв хонорарно. Така. И на една ти представа... Ти нуди да те вработи? Во една... Значи, беше срамота во одреден момент ти низ цела Македонија да имаш настап и сите да велат, веќе да почнат, веќе знаја луѓето дека сум дипломиран актер, дека веќе играм, но не е решено тоа затоа што како што претходно зборувавме, немаш ти опција кај да се вработиш, во театар си. Да, не, тоа е. Но не ми беше решено тоа. Јас на настапи веќе на фестивали зборам, знаеш, како во смисла луѓе сакам да се вработам, да бидам, да можам да го планирам животот понатаму. Да. Затоа што се ова е минливо. Не можеш ти популярноста да ја одржуваш да трае 20 години. Така е. И игра во представа во Битолски театар, и беше организиран после тоа коктел каде што беше тогашната министерка, сега веќе поминале бајаги години. Да. Можам да го зборувам тоа. Канчевска беше гостинка. И са ја седам, дури лут, како јас морам да бидам вработен, играм во представа да тука, за некој хонорар, дури не се ни знае дали е хонорар, тоа како полуентузијастички. И во еден момент тогашниот директор разговара со неја, таму ја вика, те бара министерката. И стигнувам тука, ја здраво, здраво, и ми вели, ти си тој Маријан што цела Македонија збора за тебе? Викам, да, јас сум. Како деме, тој сум се. Слушај,
Тебе? Теме, тој сум, само ja, чекам сега, да. Во овој момент. Вика, слушай, са никој. Која си ти? ќе отвараме театар, вика, во Скопје, театар комедија. Не беше отворен. 11-та? 12-та? 12-та негде. Вика, дојди да те вработиме, со тебе ќе го отвориме театарот. И јас веќе гледам. А значи не ти нуди работа у Битола? Не, јас веќе во Битола играм. Имам пример 15 добро, представи на репертоар. Ја мислев така информацијава дошла. Не. Добро. И вика со тебе ќе го отвориме театарот, човече. Дај не се зафркавај тука, значи цела Македонија збора за тебе, можеш да правиш што сакаш и така натаму. Сепак Скопје е центарот каде што се случуваат еден куп работи, ама ако веќе дојде во Скопје сигурно ќе почнем да синхронизирам турски серии, значи тоа е сепак успех. Се врагав, нема везе. 22.000 плата, доста ти е. Да, добро. И викам, нечам јас во театар комедија, уште не беше ни направено. Јас викам, сакам тука. Дај не се зафркава и дај викам, дојди овде. Не, јас тука го планирам животот, затоа што ако јас заминам, и сите, онака, гледаме сите да дојдиме во Скопје, без разлика од која професија, кој ќе остане во тие градови? Ние имаме одговорности кон самите места од каде што сме потекнале. Не би значило ништо јас како човек кој што пораснал во Битолски театар. Се и се што прави, сега да дојдам како во Скопје и тука да пробувам да правам некоја кариера. Вика, добро, окей, ако толку инсистираш, донеси ги утре документите в театар, еве, јас лично ќе те вработам. Јас вака, полн себе. Дойде, а директорот кога слушна, дойде. Кога слушна, тогаш директорот како дојди во Скопје, а јас веќе играм во негово време, стане и пред сите луѓе рече, не, тој ќе остане овде, тој е наше дете. А те вработи ја до тогаш. Дај, а ти во моментот ја се вработи. Дури го правевме во моментот, следниот ден собирам дипломе. Ја дигнала цената, жената те направила во моментот пред пит. Да, и другиот ден ги носам документите и вработувањето се случува дури после 2 години, кога регуларно отворија, кога... Тоа е реалната приказна Македонија, Стефане. Значи, после тоа 2 години уште не те вработи. Да. Зреј, тоа што требаше да се отвори регуларно. Предпоставам ти си се финансирал поише од стендапот. Стендапот? Ти си живеел од стендапот. Се подпирав на стендапот, реално. Дури сум правил и представи онака скроз за 0 денари, што би се рекло буџет. Тоа е понатаму веќе за мој кеф, буквално. Да, ама после 2 години по ме вработија. И мислам ме вработија во театарот кој што истовремено ми беше и дом. Затоа што веќе имав многу представи јас. Не беше тоа вработување како на аудиција, се пријави некој, аха, супер си ке те вработиме. Не, ме вработија кај што веќе имав јас 12 представи на репертуар. Ама тебе, то природно не, некако. Морало да се деси. Да. Дори чудно, да, не ми јасно. Ние, ваква, нема сличност со Стефан Николовски, со да. Супер дечкото, во Велес не му нудат, после подкастот веќе му дадава улога во... Значи, кој сака да се вработи, нека повели во подкастот во Лазаров, посредува дука, колку пари гошта тоа за да го средиш? Еве, ке донираат по 1 евро сите, да. Не треба поише. Значи, не знам дека Стефан вработи, си браво, брат. Не е вработ. Не? Не. Значи, му дадава улога во една од представите, имбеф, ало. Аха. Ама че во театар комедија е тоа? Театар комедија. Аха. А, у Велес не го вработуваат, значи е повторно апелиран, не може таков младо дете, не у Велес. Да. Не може таков талент. Од друга страна... Ако не гледаш да донираш, треба... Да. Од друга страна, не функционира така како пожелба на тој што го раководи театарот да речи аха јас сакам да те вработам. Многу е покомплициран тој внатрешен систем некој. Ако се отвори работно место тука, треба се отвори во друг театар, во трети, така некако поима. Морам да те поздравам Перо Митановски од Бртучете го со коментар. Најдобар министер за култура Елизабета Камчевска, после неа нема култура во Македонија, токму таква личност како што кажа Маријан. Поздрав до гостинот и се гледаме лето 2024. Со кого? Со мен или со Маријан? Можеме заедно да се видиме. Зошто да не? Ја Да. 100% на стендап пиете вода. Да. Место се мачиш да зимаш, ја ти ја давам од доле. Што има везе, така? Зошто не? А Дојран е прекрасно место, на вистина. Го чекаме место. Перо да го живее повторно. Да. Добро, ти имаш над 50 улоги во 5-6 години. Си играл во театар повеќе од 120 изведби. Го чувствуваш театарот како примарно нешто или прва љубов? Еве ти, тешко прашање, знам. Или стендап? Што ти исполнува повеќе? Различни се тотално.
Едно без друго некако ми фалат. Во моментот кога ќе работам само стендап, ми фали театарот, затоа што театарот е некакво нурнување во некој внатрешен свет и имаш таму простор, ништо да не бркаш, никакви реакции на луѓето. Едноставно да си пловиш во некои твои прашања, размисли, да се играш, да се впуштиш во чевлите на некој друг лик, представа различна естетска да доживееш. Мислам, во различни типови на представи играме. А стендапот е пак друго, стендапот е джез. Знаеш, одиш и имаш, јас имам негде на 14-15 сати материјал до сега напишано мој, авторски. И во еден момент стигнувам на делот на стапите да излегувам и да не одам како по представа, јас морам ова да го кажам, ова. Ги имам тие материјали и во моментот се случува лудници. Да не можам да завршам од тоа што колку работи сакам да кажам плюс. Да ми се роди во моментот идеја, некој плюс е активен од публика, да го сакам, да сакам да го вклучам, да направиме вистинско шоу. И во тој сат, време, сат и пол, да е навистина лудници. И тоа е нај таков рок-н-рол момент да го изживее стендапот, да одиш на различни места, се запознаваш со различни луѓе. Многу друго доживување во споредба со театарот. Театарот е повеќе таков паѓање во некој внатрешен бунар, што би се рекло. Едно без друго некако не ми одат. Различни се. Да. Многу ми интересира малку да разговарам околу твојот ангажман во еден-еден, кај Жаре. Да. Како се случува тоа и... Се вака, стандард, еве го моментот тој драма што го кажуваш да почетокот. Да, од име драма. Знаеш како, во политиката дискутираат на актуелни теми. Да. Вој момент, ако те прашам, дали сметаш дека беше погрешна одлука од аспект дека во тој момент ти си попопуларен од Жаре, тоа не значи дека ја го хейтам Жаре. Да, да, да. Значи едноставно, како двајца возрасти мажи, да си прокоментираме, каква е твојата гледна точка, затоа што еве аргументи. Твоите видеа и ден денеска на каналот на Жаре се најгледани. Како ти размислуваш на тоа? Секоја чест на Жаре, алда му е за све што направи, уште го прави, близки, ништо негативно. Да, и тој обстојува на медиумската сцена многу долги години. Апсолутно, и тоа е за секаква почина. И тоа е сериозна машинерија, како тоа функционира. Тоа е сепак емисија која што има во позадина луѓе кои што работат на тоа. Да. Тука сме и Марта. Да, поздрав до Марта. И поздрав до Петер и Вероника, поише сме и ние. Да, и тој на некој начин го воспостави тој принцип на такво шоу од тој тип. Така. Кој што е пак некакво типот на америчко шоу, као Late Night Show и така натаму. Моето искуство беше супер и окей, поздрав до Жаре, до Мики, до брат му на Жаре и до цела екипа која што работи во позадина, но јас во тоа шоу едноставно не се најдов вистински да се чувствувам потполно сигурен дека тоа е, се осетјав како подножичка, како некој кој што тука си има гости, ама тоа е тој формат. Како и некој има плюс кој ќе направи нешто плюс. А мене не ми е идејата само да направам јас како некоја шега и да заврши тоа. И сватив дека тој формат воопшто, дека мене на крајот после цело искуство гледав да си бидам професионален и се супер и имав огромна поддршка и заедно правевме еден куп работи, пишувавме цели сценарија со цела екипа на луѓе за самата емисија. Но реално мислам дека тој формат веќе телевизиски е скоро мртов. Веќе ние сите имаме медиуми. Ми требаше многу години да поминам, да стигнам до тоа кој е мојот начин на изразување. Сватив дека ние имаме огромен бенефит од социјалните мрежи, што сега нас ни станаја телевизија. Сега, ако сакам да го гледам Стефан, ќе одам кај Стефан и ќе го гледам тоа. Знам кога има некаков настан. Така да ми требаше години да се печам за да стигнам до тоа кој е мојот израз. А тоа дека пример во тој период сум бил попопуларен, не сум сигурен, не знам точно за кој период беше мојот ангажман, ама ти кажав дека таа популярност е минлива работа, не сум ја гледал. Како момент онака, еј сега си популарен, сега е моментот, зграби нешто, на долги стази се нашите работи. Не, знаеш како моето гледиште, во тој момент реално... Не се осетја воопшто дека сум искористен или како нешто... Не може да се каже искористен затоа што сепак... Тој ти дал како дел не? Во негово шоу, тој инвестирал, тој го градел, така, да, абсолютно. Да, даде едно ново искуство. Јас те прашувам, затоа кажав не негативно кон него, да не да, се да, сватите, туку те прашувам што реално во тој момент ти со таа популярност, твоја таа гледаност, си во позиција да направиш нешто свое, а ти да, си бил само плюс.
Да, разбираш? Да. И па тука е моментот дека чека бе, јас можев ова да го правам. Е. На некој начин. Но, Стефан, ако си во Македонија и сум имал понуди од телевизија да правам некој шоу, ако сум во Македонија и притоа живеам во Битола, плюс имам театар, имам еден куп идеи други што сакам да правам, е најмалку што сакам да правам ток шоу. Late night и вака некој, да речам, во оваа ситуација, нема да ме сватиш погрешно, така, некој да го викнам и да разговарам со него. Не ти е тоа амбицијата? Не, воопшто. Јас сега, фала ти на поканата, имам, да речам, прилика да дојдам и да ги кажам некој работи што сакам да ги споделам со луѓето. Но и секоја честна снагата што ја имаш ти, во кој денов имаш два пати, имаш така? Два пати. Два пати ти неделно со луѓе да ги трпиш, како мене и вакви други, да зборат за нивните животи, брат. Зошто да збораме ние за нашите животи и ти да не слушаш? Па зато кажам, јас психијатар. Психијатар, значи, сакам да кажам дека јас во никој случај не се гледам. Сум пробал, зи сум имал на ТВ-21, како емисија некоја таква, имам пробано. Проба? Да. Ама не, брат, седам, бака, дури течи тај како... лимитот кај нас е тој во Македонија, имаш ти емисија, човече. И да, тоа е како врво што можеш да го направиш кај нас. И има все и во одреден момент како не ќам да слушам. Са некој пејач опрал во животот. Мислам само моментов. Пред подкастиве да се создадат еве конкретно и концептов. Мислам дека сум прв по Македонија со волку па трае. Аха. Па тоа до успехот мислам дека го правиш водителот што е неми текнимето на ТВ24. Да. Значи јас за секого, секоја недела слушам детално каков му е животот. Да. Дали си свесен, јас сум у ова неполна година. Колку јас ствари имам моментално во главата, дешапки, проблеми, амбиции, комплекси, на неделна база се случува тоа. Епа, тоа сакам да ти кажам. Дека тоа бара друг мајндсет, бара друг начин. И ке ме хейтат, не сум читал прашање. Не сваќаш. Како се викаше, Владимир? Владимир. Владимир, прашањето. Нема врска, Владимир. Тешко ми е, Владимир. Разбери ме, да му се стеви. Сватив дека тоа нешто нема никаква врска со мојот филм и мојот начин и сум нетел. Сум го гледал како едно искуство. Види, Жаре, екипата на Жаре и заедно јас бев дел од тоа, го организиравме ние фестивал од Балкан, стендап фестивал, кој што траеше неколку години. Јас имав настапи, најголеми што ги имам доживеано, настапи со најбројна публика, имам таму. И сме ги правиле некои работи заедно. Но овој формат телевизија не. Супер искуство, има заработувачка во тоа, си во контакт со различни луѓе, но не е тоа за мене. Јас пишував сценарија за тоа. Имам цела обука помината за late night script writing, примерно, ама не, зошто би го правил тоа? Супер се. Јас и во емисија му гостувам, сега сме другари, се имам... Не, ама едноставно, ти претпоставувам заради овие причини се едноставно се публикуваш и тоа е тоа. Не, немам потреба повеќе, готово. Веќе има нови концепти, начинот, ама да, на крајот на и тие другите видеа, исто со Жаре ги имаме снимано. Тие да. Другите видеа за некој спонзор кој што имаше производ за некој енергетски пијалок и беше многу јак моментот дека енергетскиот пијалок кој што нас ни плати за тоа да го снимиме, никогаш не влезе на пазарот. Како никој? Не влезе, нешто се одлучија да не влезат на пазарот, а имаше огромна гледаност. Одека немаше врска со нас, али... Имаше како не, тоа ти по 500.000 се сите видеа пак. Да. Пред некој ден баш проверив кога се договорив да. На снимаме, викам, боже, па мислам нека, затоа викам, моментално се... А сега немам YouTube профил. Немам канал свој, да речам. Јас... Имам, ама не го знаеме паспортот. Не, спомнен или ќе се враќаш на Инстаграм, ама ќе дојде мајде на крајната да. Тема, ќе прокоментираме. Интересна дешавка е плюс, имаш свадба, а само после 5 дена ти си на представа, имаш премиера, буквално еден ден слободен. Значи, види, како што стои Марта тука назад, зад овие нови рефлектори. Се е ново. Годокс. Годокс. Ви осветлува бината. Лазаров, само скупа. Јас ја имам манета која што беше од самиот почеток, пред се да започне, беше со мене. Кога јас пробав да направам стендап, како да протнам стендап на некој настан, да видам како ќе реагираат луѓето, а при тоа не им кажувам дека е стендап. Во Домот на култура во Битола имаше некој настан, поима неам шо беше, и како јас ќе бидам гостин да прочитам нешто, како водител. Јас имав материјал спремен и пробав да правам стендап и луѓето реагираја. Не ја покарив таму Анета, се вратив дома, пред нова година беше, се вратив дома и викам, знаеш шо, функционира, ова е ова, добро, ќе се прави. Е таа жена, која што денес ми е жена, имаме дете,
Огнен. Поздрав до Оги ако не е заспан, ако не гледа. Беше во секој момент зад мене и можам да кажам дека е личност која што има најмногу стендап гледано во Македонија. Зошто? Затоа што на сите настапи ми било. Морала. Значи, истата приказна ти е у принцип, па ја менуваш. Пример, една сезона, не ти е секој стендап различен, така? Не ми е. Значи, она ги слуши сите ствари и цел. Да, и сега, а во иста вечер се дешавале по 2-3 настапи. 2-3. Корпоративен настан за некоја фирма. Сакаш кога те сака жената. Значи, знаеш кој е трпение? Како, и по 2 сати во Штип, вечерта после во Крива Паланка. На 3 места во една вечер. И во одреден момент, сваќам дека како што одиме на помали места, луѓето се знаат сите што се во публика и само ние сме нови. И во еден момент таа гледа од страна и луѓето гледа дека таа не реагира. Како, и заврши настава да вика, мораш да се смееш, човече. Те гледат, мислат дека нешто значи, не е окей. Значи, тоа што ти ги трпи истите шали, да, да, мори да, да се смее. Значи, луѓето те гледат тебе. Е, сега, таја жена... Да си ја чуваш. Да, да си ја чуваш таја жена. А, закажавме свадба, во меѓувреме, работам представа во Битолски театар, Отело, Шекспир, и го играм најголемиот негативец во светската драматургија. Јаго. Јаго, да го игра комичар, то е тотална контраст нешто. Секогаш актери кои што биле такви по со таква енергија би го играле тоа. Доаѓа Диего Дебреа од Словенија и вели ќе игра Маријан. И си дека, како бе тој со стендап комедија се занимава, се ќе игра тука Јаго, тоа е стварно негативец, еден од неголемите негативци. Те замислуваат како смешен лик. Да. Како сега што очекува дека ќе правиме смешка, ние правиме. Како да го ставиш на талатот преспав да биде негативец. Да, да, да. На тој начин, баш. Јас влегов во таков филм и толку се препосветив на улогата, што целосно си стрижав, си избричив. Скроз друг човек, онака. А во меѓувреме треба свадба. И си избричив цел кела после свадбата. Значи. Ама беше моментот дека како за два дена е свадбата, ние имаме проба. Следниот ден проба, окей, после тоа свадба и следниот ден пак имаме проба. И за 4-5 дена има премиера, толку е. И како ми дават слободен ден, дента на свадбата. А имаме во Бигорски венчавка. Среќа ти дали. Да, баш. И сето тоа го поминуваме благодарение пак и на Анета со толку многу поддршка и разбирање, затоа што ти свадба ќе преш. Направив. Направи ќе? Извини што не сум информиран. Летово направивме, ја имаме документирано како Аркан и Цеца. Епа. Толку сме ја Марта Аркан и Цеца. Има 300.000 прегледи. Па добро е тоа, супер. Не заработив ништо, копирајте ја на видеото. Да, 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 уживајте. Да не биде и од тоа сум правил пари. А, иначе, да, јас на YouTube немам 0 денари имам заработено, само да знаете. Да не биде после, а ти од YouTube правиш нешто некој пари? То не биде. Пардон. И ја правиме и цела свадба, и сите работи, и све. И после тоа се враќам, следниот ден одам на проба и си игра представата и беше супер успешна и нова некоја естетика се донесе кај нас во театарот, како многу јако нешто. И ми е многу драга представа затоа што ми направи еден голем пресврт во мојата театарска кариера. Беше многу битен моментот што прекинав, значи правев настап и стендап, во еден момент прекинав. Зошто прекинав? Заради тоа што се чувствував недоостварен во некои работи во театарот. Сакав да изиграм некои улоги, сакав да направам своји представи, затоа што театарот ме интересира од сите агли, не само како актер. Запишав магистерски театарска режија, се вратив, почнав да режирам, направив 5 представи во Битолски театар, една во Тетовски театар. И би издвел некоја? Например, Железно небо, после монодрамата, што ја правиш? Е, тука е уствари клучниот момент. Значи, прва ми беше Кокошка, Николај Колјада, авторот е Пијани, современа руска драматургија, Мостот за двајца самоубици кои што се наоѓаат на еден мост. Многу со коментар се представите, имаат онаква човечка димензија. И направив 2 монодрами, првата не бев задоволен нешто. А сега видим, сакав да направам некои работи од кој тип. Јас направив монодрама каде што луѓето дојдоа и мислеа дека ќе биде стендап. Имаше микрофон поставено на сцена. Монодрама, за тие што не знаат, значи дека ти си сам на бината да. И сам со себе пред луѓето го правиш тоа што го бежа стендап, ама бамо е драма. Ова е... Да, да, овде имаш приказни, имаш случка, да. Имаш ликови, нешто се случува, значи не е тоа, а луѓето дошле okay. Тука, 2 представи продадени по 500 луѓе публика, дојдени и тие, напишано име дека монодрама, напишано е кој е авторот и што е внатре тоа. Не, тие Маријан ќе видат, сигурно е нешто смешно.
А јас сакав мртов сериозен да направам представа и да зборувам за проблеми во општеството. И стои микрофонот, излегувам, добро вечер на сите и го оставам микрофонот на земја. Да, го оставам на земја и почнувам да играм. Трае сати 40 минути монодрама, каде што 30 луѓе на сцена ги качував. Ова не е железно небо, таа е првата со главата во ѕид. И се супер, ама јас не си бев задоволен во себе. Како не, нешто ми фали, се дури не ја направив железно небо. Заедно со Сале, кој што е композитор на цел аудио свет, направивме представа монодрама, која што личи како да гледаш филм. Има врска со монодрама. Ако е еден човек, и тоа не е дека јас сум како демек, јас многу јако изиграв. Не, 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 нема врска. Целосен концепт, кој што го крстивме Синема Театар, заедно со Сале, го работиме, поздрав Сале. Направивме една приказна за еден балканец, кој што го гледаме како во филм. 24 сцени има, а нема ништо на сцена. А имаме цела аудио слика, која што отвара врати, затвара врати, влегува, се вработува. Тоа сега може да го видат во Битолскиот... Во Битолскиот театар на репертуар си игра представата, а крајот на септември и почеток на февруари ќе играме во Скопје. И многу сакам да видат луѓето, ќе ми е многу кеф и во друго светло да ме видат. Таа е сатирична, коментари дава на општеството, ама е друг тип на представа. И во моментот кога ја направив таа представа, тоа беше лани, реков супер се, се осетив онака таман со себе си, можев мирно да спијам и реков сега е време да смислувам концепт и да се вратам пак во овој виртуелен свет со некаков нов проект. И така почнам да ги снимам видеата кои што се на Инстаграм и на ТикТок за таа луда куќа и за тоа цело семејство. Тие поминаа супер. Да, и ќе продолжат. Како да престана пак? Пошто види сега, не знам колку си запознаен со новото време, меѓутоа да не стееш видео 7 до 10 дена, како да те нема. Мене толку нема да има подкаст 4,5 дена, крај, Лазаров, готово, не снимаш, те нема, не работиш. Ова е паника, во одреден момент треба да мислам да се опушти. Затоа што, знам, но пак ќе кажам дека на долги стази е патеката, која што треба да ја туркам. И така е, и луѓе кои се занимаваат со маркетинг онлайн, кога ќе седнам да разговарам, поточно разговарам и се дружам со мојата пријателка пред се Љубица, поздрав до Бубето, Бубе. И таа ми вели пример, дека тоа треба се постира и треба се прави и треба стори и треба ова он. Рекам, човече, јас не можам секој ден да го правам тоа. На пример, ама нема врска, ти сними чисто кај си или дека ова го правиш. И знам дека така функционира и упорно се трудам да најдам конструктивност во тоа што ќе го презентирам на социјалните мрежи. Не можеш. Знам. Не можеш затоа што ти не правиш. Што треба да направам? Мене лично би има станато навика. Искрено, да. Јас ако не ставам нешто 5-6 саати, јас се чувствам нека нешто не сум направил денот. Ме разбираш? Значи, нешто може да биде и стори сега од тоа сум стајал. Жив сум, луѓе, движам, функционирам. Знаеш што ми се случува? Ќе излеземе вечер, ќе се вратам во 5 са бајле дома и нормално станаш у 12. Немаш стори ставено. Значи, у 12 станам, барем некој репост стори да тука сум, мрдам, добар сум. Али ти кажам, мене лично, мене тоа веќе ми смета. Одиме на одмор, не можам се олабавам два дена. Стануваш зависен од телефонот. Не знам, тоа е новото време и е страшно. Со подкастите си направил 200.000 прегледи пред две недели со Сергеева Рошлија, 200.000 прегледи, значи дека ти Игор Џамбазов покриваш огромен дел, скоро сите. Да. Готово. Кога не било, завршило подкаст од 5 дена, така и со музиката и има еден автор Фредерик Бекбеде се вика, има книги и тој работи како копирајтер во некоја маркетинска агенција и вели многу јак муавет. Вели, јас сум тука да ти го продадам ова. И ти во моментот кога го купуваш, јас спремам нова реклама следно што да ти продадам. Така. И тоа е ѓаволска работа. И постојано ќе бидеш во трката на тоа што е следно, што е следно, што е следно. И не уживаш у моментот, не се радош на спесите, треба помине време за да се сватиш што си направил. Не си свесен што правиш у моментот, да. Ама тоа е таа трка на новото време. Затоа најчесто се случуваат тие моменти на анксиозност, депресија. Јас морам вака, анксиозност, депресија, тоа веќе тема која што ја живееме секој дневно веќе години. Морам да им кажам и на сите гледачи дека тој серијал кој што го почнав, Луда куќа, така наречен, ќе проложи и сакам да образложам малце
низ кој мак јас врвам реално за да го средам тоа, за да сакам да го да им го испрезентирам на луѓето во најдобро светло како што би сакал. Значи, тоа е за едно семејство македонско, кое што има најразлични типови на карактери внатре, кои што живеат и се врзани со оваа реалност во која што сме. И поставувам видео кое што трае пример 5 минути. Морам само тука исто да го поздравам Христијан и Зезалица, затоа што другарче кое што излезе со огромна поддршка за проектот. Поздрав, Кико. Мене од Зезалица, кога го бија првото, ми пиша одма. Аха. Еве го, Маријан се врати, ајде подкаст, вика го. Пажи, вика. Сериозно? Да, да. Христијан не знае, вика. Да, че го пиар ти прават, да, а ти не знаеш. Не, има, има луѓе кои што сте окей, мислам дека сие треба се групираме и да работиме треба, заедно. Нормално, да. И го постирам првото видео, 4,5-5 минути, супер реакција, најнаш, и се враќа Маријан, еј, вака, се најпозитивно. И во еден момент само гледам како коментар некој на ТикТок, мислам, како, еј, аме, дај пократко да видам. И сваќам дека тоа е времето, кога се прават така кратки работи, од типот на нешто како да, аха, малку, супер, следно, ќе си скролнам надол, добро, друго, аха, супер беше, следно, и на тој начин. Ама не, луѓе, јас пробувам да направам драматуршки цела структура на дима почеток, дима средина, дима логика, тоа дима смисла некако. И на крајот некој кој што имав една прилика во Кочани, настапував таму во Класик и седиме после тоа со газда, да вика, знаеш шо, вика, на ТикТок имаме тука, вика, Келнер, кој што има 4 милиони вјуз. Вика, шо збори, бе, 4 милиони, која бројка е? Викам, дај да го видам видеото. Дечкото работи шанкер. Видеото е филџан со кафе, кај што прави срце некое и не му успева срцето како го трга и тоа со прстите ги пика внатре. И има 4 милиони вјуз. 4 милиони вјуз. Викам, види, јас ова не можам да го смислам. Не, не, ова, значи како не можеш да се смисли. Значи како да седиш вака не можеш да измислиш такво нешто. И се со кафето. Не, не, вака презо прстите 4 милиони вјуз има. Како е ова време? Каков е овој свет? До кај ќе одиме ние? Не, не, порано беше 3 минути концентрација, сега минута и пол, 15 секунди стори. Кај одиме ние реално? Види, јас баш во тој момент чувствувам некако дека можам нешто колку толку на YouTube. Еве сега почнав со нов сериал Истражија Македонија како што правеше Владо Актерот. Да. На мој стил и да, да, сега намерно ги правам видеата по 35-40 минути, да, подкастиве се по 2,5-3 сати, меѓутоа повторно тие рилсови се такви кратки. Да. Е, знаеш како, ако сакаш да работиш работава, јеби га, да, мораш да, да гледаш да, како оди трендот. Ти можеш да се бориш со твојата психа и да, со, како, своите цели, со своите вредности. Цели. Ако сакаш да бидеш дел од тоа што се движи, ти мора да се вметнеш и да се поронедеш во актуелните работи. Да. Е сега, некако пробував да смислам начин како цела таа работа да ја видат луѓето. Затоа што? За тоа семејство македонско. Јас имам напишано паралелно сериозна приказна. Значи, сите овие ликови кои што се таму, тој Раде, Славољуб, Сашо, Милена, тие се дел од реална приказна, затоа што, како што ти кажав, дека јас пишам у ствари. И си викам, од утре почнува целото нешто, дека јас сакам да им ја прочитам на луѓето. Еве, тебе те прашувам, ти си човек кој што во моментот знаеш точно како функционира сето ова. Да. Јас сакам пример 8 минутно видео кај што ќе ми ја прочитам цела сериозна пример епизода, како е сериозната епизода, на крајот завршува и следно имате еден рил да видат што се случува со тој лик во тој ден. Понеделник е пример, Славољуб вторник е, Сашо трет ден е не знам кој и на крајот на неделата има цела епизода. А успат гледале рилови како ситуација од животот, кратка. Што мислиш? Мислам нека ќе ти помена. Знаеш, ако, не, а ова мислиш дека би ме слушали 10 да, минути да е она? Моје мислење, да си нов лик, не докажат. Бидете како Степан. Да не те познаваат, да не те познаваат, може би нема да ти дадат шанса од 8 минути. Но ти си толку веќе етаблиран, толку тебе те познаваат и луѓево посакуваат да бидеш тука и да правиш, ќе ти изгледаат 8 минути, ќе ти дадат шанса. Да. А јас верувам во тебе и многу други, ќе биде интересно. Значи, види, во која ситуација моментално интернетот според мене. И тоа го направи подкастот. Пред подкастите поминуваше само кратка содржина. Да, и дури YouTube стана содржина, секој видео на 10 минути беше досадно, да, не го гледа. Да, да. Сега се дава можност на квалитет. Ти можеш да бидеш и 30 секунди моментално, може би едно ќе ти помени, другите не. Али во твојава ситуација, јас сум сигурен дека ако има добра приказна,
А биди, приказната е наша, на сите наши луѓе. А, ја преку, би го гледал. Преку комичен аспект се случуваат тие епизоди, ги гледаме преку комичен аспект, а тие усвари се многу сериозни. Дечки, пишете во коментар, еве да посветиме време. Дали вие би гледале 8 минути видео на Маријан на Инстаграм? Да, кажи ти. Ајде, моето мислење јас го дадов, дајте го вие. Аба вака ми велат некои како, е, абе знаеш, тие се супер, ама е грешна платформата. Е, Стуарт вика, на Маријан не му треба шанса, тој си има публика што знае што е комедија. Така е, тоа го кажувам и јас. Значи ти си веќе во ситуација, ти имаш изградена публика, те немало и таа публика те бара. Значи посакуе да би гледал да. И па супер, веќе ќе оди, значи спремајте се дечки, преако е. И 5 сати би гледал. Види, и вечерашниот подкаст нас нагледат со време на 2000 луѓе, така да атераме 2 сати и 10 минути. Значи сакам да кажам 2 сати сам себе си не можам да се гледам, пе луѓе што правите. Има некоја промена моментално, има некоја промена моментално, веќе повозрастната публика која што е навикната да гледа по долги видеа, децата се тие кои што не сакаат да се замараат со момент на 8 минути. Секој возрасен човек кој што разбира содржината, ќе те гледа. Повозрастна публика по 50-60 години. Јас искрено со подкастите веќе почна да ме гледа и таа публика. Ага. Ме застануваат на улица, ми коментираат. Тие се навикнати од времето на телевизијата, си седат, серии гледаат 2 сати. Да. Мајка ми дома си спрема пуканки, Васко Евтов и јас толку. Да, да, да. Сакам да кажам дека се менуваат работиве и на социјал и на Инстаграм и на Јутуб. TikTok потешко ќе оди малце затоа што друга е публиката. Таму е. Мислам дека има шанса. А да се вратиме назад кратко само на свадбата беше моментот. Да. А после тоа син ми се раѓаше. 23 декември, се уште малку му е роден ден. А јас ја чекав жена ми да се породи, цел театар беше блокиран. Сите чекавме да излезе на свет Огнен и никој не работеше, чекавме премиера, играв главна улога. Чекавме премиера, Огнен се роди, направивме вечерта забава, после 4-5 дена имаше премиера, имавме прес од ноќта, веќе од пијанства, од премор, од сите работи, онако со подочњаци, ме сликаат со Лилија Баджиева, режисерка од Бугарија работевме, многу драга пријателка, поздрав до Лили. А во еден момент Лилија вика, не го сликајте, во подобро светло ќе го сликате, аз ваков цел умрен. Сите работи да ги издржи Анета и веќе и Огнен на некој начин, се многу битни, затоа што мораш да го прифатиш човекот со кој што си. Тоа значи дека на денот на свадба да ќе дојди да ќе е присутен, а утре ќе оди на работа. Во нормална работа ќе земат слободни денови, ќе се посветат на тоа и така натаму. Кога се пораѓа жената, тука ќе и мажот и нема да има никаква работа, не да е блокиран театарот или не знам, на ден Нова година јас додам и да бидам Дедо Мраз во 12 часот. И тоа бара големо разбирање, фала Анета што ме трпиш. И бара големо разбирање за личноста што е покрај тебе и тоа е за респект, стварно. Тоа ти е работата на крајот, но затоа кажам да си ја чуваш. Да. Зашто јас сум и толку еве, гледаш? Значи сега ги знафаливме жените, сега можеме слободно да одиме на други теми. Се отсрамивме што би се рекло. Види, нешто што не знаат луѓе, предпоставам за тебе е дека ти си баш учен човек. Сега може да се пофали со два факултета. Со два факултети, една магистерска за уште една во најава, демек. Шо е вториот? Мислам, јас знам, ама... Психологија. Ми беше голема желба, затоа што психологијата, ние живееме на секој можен аспект. И кога се работи за пишување, за изведување на представи, драмски текстови, сценарија, маркетинг, подкаст, психологијата е неизбежна тема, ама сака психологијата да ја научам сериозно, да влезам и се регуларно да си запишам факултети и така натаму, а се се случи кога имав настап во Свети Николе на Славјанскиот универзитет. И после настапот седнав да разговарам, газдите ме пречекаја, како со забава, со дружење, се, викам, луѓе, јас сакам да учам психологија. Учи слободно, ви како сакаш. А ви вика, постдипломски, ти веќе имаш факултет. Не, викам, сакам 4 години да учам регуларно. И си одам 4 години регуларно, си слушам предавања, си полагам, се тресам. Игор од Битола, кој што работи во склоп на факултетот, е раководител на битолскиот кампус. Знаеш, што е подобро моментално, што не живееш со баба. Да, само тоа е подобро, да.
И ми вели Игор, вика, а зошто вика се напнуваш тука трема да паќа пред испит? Викам, пред испит сум, оставиме. Само да прочитам едно, извини, памтите, мол, да, те прекинав. Дејан Маркович, 6 евра донација, фала ти, вика, поздрав до гостинот од келнерот со фризурата петел направена крената да не знаеш гостине или келнер. Видео 16 нокен живот келнери. Инспирација ти бил, дечко? Да, поздрав и до сите келнери, кои што сте биле инспирација. Продолжи. И регуларно веќе четврта година абсолвент сум, да речам сега, и паралелно се занимавам со системска семејна терапија. Што значи тоа? Системска семејна терапија е школа, значи сега веќе сум советник за системска семејна терапија, која се занимава за системско размислување и за семеен, за семејни системи. Тоа значи дека сите ние сме некакви системи, например, во едно друштво е еден систем, семејството е друг систем, работата кај што работиш е трет систем, и сите некако ние си влијаеме еден на друг. Так. И системската семејна терапија е на некој начин ти го отвара просторот како да размислуваш системски, затоа што не е проблемот дека нешто се случило во општеството, туку дека ако системски би се гледало тоа кај се наоѓа суштината на проблемот, а не да го лечиме секогаш само симптомот. И друго е, се занимавам со семејни проблеми. Како функционира едно семејство, кои се предизвиците на едно семејство, низ какви развојни фази, низ какви, како да ги премостиме некои проблеми внатре што се случуваат. Значи, јас и ти можем уште еден подкаст на други теми. Да, можеме, да. Кога веќе спомнеш ти како психолог. Па да, и таа, морам да ја кажам, таа програма која што ја работам да ја доразвијам таа програма, тоа е програма за за луѓе, посебно на менета за помлади луѓе кои решиле да останат тука и не наоѓаат смисла, а веќе се тука, работат, функционираат, заработуваат добро, ама сепак нешто не им штима, и работам во компанији каде што се работи за психолошка поддршка, јакнење на психолошки капацитети, резилиентни снаги, работа во тим, затоа што 4 години имам едукација за психодрама, која што работи исклучиво за тим и за екипа. Се работи на принцип тоа што во самата компанија се пристапува персонално на вработените и на сектори системски, на секој систем посебно, за да се зајакнат нивните капацитети и личниот раст и развој. И тоа е многу интересно, и мислам дека е веќе необходно да се работи со младите луѓе. Затоа што младите луѓе, од друга страна, имам многу позитивно искуство. Правам муабет од средношколци, па натаму од 20 години до кај 35 години. Тие ги ставам во некоја помлада генерација, дека се запознати со сите тие термини. Не разговарам за тоа анксиозност, депресија. Сите ги врват. Значи, правиме муавет, гаслайтинг, ваков, таков термин. Шо е гаслайтинг? Гаслайтинг има. Имаш, например, као ние се шо го викамо брнаут. Да стигнеш, например, брнаут. Или не знам, како насилство е, например. Гаслайтингот е насилство, реално. Психолошко насилство. Младите луѓе ги знаат сите термини, но увидот не значи дека е за нив решение. Да, булинг, знам булинг што е, а истовремено го прави булингот, го создава булингот. Мобинг, например, исто со такви термини кои што нас не се нови, ама се случувале тука, се случуваат постојано. Што е најголем проблем со кој што се соочуваат младите? Проблемот е што не ги решаваат системски и длабински проблемите. Еден мал пример. Ајде. Ги носат, например, од самата компанија на некаков настан, тимбилдинг, така наречени, така натаму, им држат мотивациони говори. Го разговаравме предходно, да. Муабетот. Мотивациониот говор, или не знам, предавање за асертивност, предавање за, не знам, самосвест, самолечење, она self-help, шо е. На крајот, на тој мотивационен говор, кога си заминува човекот, кој што дошел на тимбилдинг, работен во компанијата, компанијата заминува демотивиран. Заминува разочаран дека не е тој доволно добар, затоа што мотивационниот говор и цел овај бран на капиталистички такви вредности донесе да се билда индивидуалноста како вредност, индивидуалноста само бендисаната индивидуалност како вредност, да го убеди човекот, денешниот човек, дека луѓето денес треба да функционираат сами, биди успешен, биди ваков таков, ама сам. Човечкото битие е создадено да функционира во групи, да се социализира во моментот кога него го убедија дека успехот е во тоа сам да успее и да направи нешто, следниот момент го оставија да е многу осамен.
да има чувство на голема осаменост, да има заработувачки, да има пари, е тука е моментот дека со човекот треба да се пристапува човечки. И мене идејата ми е во тие компании, кои што се повеќето во IT сектор, дека ја развивам таа програма за психолошка поддршка на тие млади кои што фатиле тек некаков, ама во еден момент им се појавуваат и некои прашања, анксиозности, депресии, вознемиренности некои, кои што не знаат точно како да продолжат понатаму. Во еден тим, во една компанија имаш 5 души, од тие 5 души има двајца кои што се интроверти, знам какво е чувство, да сум бил долги години во таа кожа, не може да излезат во преден план и нивните лични капацитети да излезат на површина од овие другите, кои што како хиени се промовираат и прават бренд од себе си. Значи, кога се работи во тим, сите лични капацитети на сите луѓе ќе дојдат до преден план. Но тоа се работи системски, лабински и со посветување персонално на секој човек. Еве ти прашање. Како во денешен свет да се да дозволиш психички да го споделиш тоа што го знаеш, кога гледаш секој денно како некој некого уништува заради љубомора, завист, за жал самото општество. Искрено, ја се чувствувам како еден од тие што ги збориш. Работам сам. Мислам тоа работам сам. Јас имам луѓе, Марта е тука, другар еден, ама од 20 луѓе околу мене сум дошол на двајца. И веќе ми е страв да го споделам успехот блиску со некој, затоа што сум бил 100 пати во ситуација да ти го зема тоа што е твое. Шо да преш? Види, сите сме се нашли некако во некоја таква состојба. Ама, види, тоа ти е Македонија. Тоа ти е Балкан. Кој разговарахме предходно во моментот. Ме разбираш, како да се бориш ти против тој систем? Еве, јас со Зоки. Сме многу убав пример дека тотално два различни света можат да функционираат и да направат подкаст и една година да тераме и да не се скараме ниту еднаш. Меѓутоа јас и Зоки не се караме затоа што точно и он знае и јас знам до каде. Ако навлезеш ептен приватно, секој ден да се дружиш ќе се скараш. Ние тоа е искуство веќе. Во Македонија забораваме да ги почитуваме другите личности како персони и при тоа со нивните вредности, со нивните мани. Ние не ги прифаќаме тие луѓе. И поентата на муабетот ми е дека, ако јас сум дел од твојата екипа, јас тебе те прифаќам со сите твои мани, доблести, со сите твои позитивни и негативни аспекти. Јас сум дел од оваа екипа, јас имам свои позитивни и негативни, и при тоа ти мене не ме тортурираш заради моите негативни особини. Туку ми дава снага и заедно работиме за еден за една цел, за еден проект. Ние сме премногу себични како луѓе. Зборам на Балкано заради премногу што сме уплашени дека некој нешто ќе ни земе. Никој ништо нема да ни земе. Ние кога работиме треба целосно да се даваме и да работиме во тим. А во моментот кога гледаме дека некој има поголема видливост, пример, медиумска, ние мислиме, аха, овој мене ќе ме зафркни, ќе се тргнам јас од него. Или не знам, јас ќе пробам нешто друго да направам и така натаму. Така да предходно кога беше муабетот со Бојан, не сум го гледал јас на тој начин, како не ги гледам така работите, имам друг пристап кон животот. Тука зборам пример за блиски луѓе. Тука збориш за тим, тука не зборам за тоа дека жаре еден има емисија, ја има емисија и сме конкуренција. Тука доаѓа нешто момент од блиски пријатели, другари, секој ден почнува да ти прават сврчки позади грб и знаеш кога си со близок човек ти ги знае тајните, потезите, идеите, све му споделуваш, и отеднаш кога тоа тебе ти доаѓа, ти прави проблем. Несвесно тој поради тоа што во момент ти стануваш поуспешен или он станува поуспешен, не зборам за себе, се давам само пример. И те оддалечува, стануваш ладен. Избираш у петок место да излезам и да се начукам со некој да му кажам све, седи дома подобро, кјути си, трај си работи. Па. И стануваш осамен. Да. Не кажам многу голема вистина се во моментот. Сваќаш? Е, ама не знаеш зашто. Мене ми дадат и солзи за ова. Затоа што така се осеќам. Праша, е, вчера беше 7 сабота, 9, дремам. Знаеш, веќе си викаш подобро сам со себе ќе седам отколку да седам со луѓе кои што не ме сакаат, а глумат дека ме сакаат. Додека седиме на маса сме брату мој, а во истиот момент стануваш следниот ден слушам јас како тој таму сум кажал тоа. И си викаш преку глава ми од глупости, бе. Значи сакам да имам убав живот да си го работам тоа што сакам. Го спомнавме моментот за брнаутот. И дека оди рака под рака со депресијата, всушност брнаутот. Кога ќе речат, ај се преработи, тој ќе се одмори, после пак ќе почне да работи.
Не, бърнаутът е много сериозна и опасна работа. Да. Затоа што ги изцрпува последните снаги от твоите батерии за живот. Ти легнуваш, пробуваш да станеш, не можеш да станеш и да направиш нещо. А то нема връзка со работата. Тоа е таа приказна која што се форсира од страна на сите психолози, посебно од овие кои работат како коуч. Знаеш како позитивно, нема опции за позитивно работење. Поентата на муабетот ми е дека ако ти се решаваш да работиш на себе си, на тој свој личен проблем кој што ги имаш, биди спремен на големо чувство на вина, на големо чувство на несватеност и неразбраност од светот околу тебе, затоа што следува голема промена. Луѓето сакат промената да е на принципот на таблета. Еј, сакам да направам некаква промена, ќе го испијам диазепамот и ќе ми е после окей. Со психологијата не оди тоа така. Значи, мора да се да биде спремен дека многу луѓе околу тебе ќе гледат во тебе, аха, ти не си истиот. Да. А ти едноставно поставуваш некоја граница, дека јас не сакам повеќе на овој начин да функционирам. Да. Аха, ама ти се расипа. Ти си лошиот. Така да, ова е голема тема што го збораш. Многу аспекти има од социјалната психологија, за лицемеријето, на кој начин функционираат. Веќе се наоѓате со Марта во друга развојна, семејна фаза. Многу бара разбирање во овој период, да. Ама е за сесија, долга. Да не ја збораме сега. Да, јас седлам вака да легнам, сакам и да правам. Да. Луѓето кај нас на тема психотерапија. Да си посетам психолог. Време ми е. А види, сега ова што го кажа. Ова што го кажа е истото. Да, и задов трици сега. Се оградувам од својот став. Не, тамане. Ама не, збора гласот општествениот глас на нашето општество. Да. Мислам истото јас би го рекол. Значи, јас сега сум за на психолог. А луѓето одат на кај нас, на Балканот повеќето, Македонија исто. А на психолог кога веќе е многу касно. Да. Кога веќе изгорел бушонот. Треба се нормализира тоа. Треба се нормализира заради тоа што некогаш имаш некои бубачки онака што се вртат. Не треба да е одиш на психолог ти за нешто многу страшно. Ти си за психијатар ако е оно. Ако е многу страшно, ако е некоја гранично пореметување или не де Боже патологија. За психологот треба да е онака, еј, сакам да се слушнам или да се видам со тебе, имам нешто да разговарам, имам некоја недоумица. И за тоа е психологот. Ама е друга тема и ќе збораме надолго, на широко, ти не знам колку време веќе збораме. 2,5 сати, да. Човече, шо е? Кажи ми, имам уште, мислам нека единствено што заборавивме денеска е да спомнам и за Африка. Да ни ја кажеш таа приказна и да привршуваме. Што е приказната со Африка? Ја поима, немам ништо. Не знам колко е битна сега Африка, ама ајде ќе ја спомниме во муабетот. Или нешто... Или да ја оставиме, ќе ја оставиме за друга среда. Или може да оставиме за друга, нешто да ама додаеш. Ама еве од Африка ќе... Може и за другиот пат, ја сакам, па ќе направиме... Африка е многу интересна. Поточно Уганда. И Уганда беше моментот кога отидовме од што туку дипломиран или негде при крај на дипломирањето бевме на фестивал таму и беше многу јако искуство. Значи Уганда и цел тој свет кога ќе го видиш од другата страна, си правиш една паралела со собствениот живот тука и гледаш колку имаш и колку не го гледаш тоа нешто. И колку ти усвари сваќаш дека некои работи ти следуваат. Не. Африка, се возиш со камионот, со тоа камионче некој импровизирано, а назад те носат полицајци кои што се како војници со пушка репетирана, за да стигнеш од една до друга точка, гледаш мизерија, гледаш сиромаштија голема, гледаш во очите на луѓето дека за да преживеат би те нападнале и ги гледаш како на ниво на телевизија, како некоја екзотична програма. Вака би го завршил муабетот, да не навлегуваме затоа што тоа дава пак и друга димензија на муабетот. Да бидеме среќни што сме тука, да пробаме ова место и оваа земја каде што сме, да ја направиме подобро место и повесело и посреќно. Да. На вистина. Мислам, знам дека може да е клише веќе излитена фраза. Ама луѓе, ако сме веќе тука, сите сме имале шанси или барем неколку пати низ главата ни поминало, еј, време да се селам, јас не можам. После ова не можам. Да, но дајте да наоѓаме некаков начин. Бро, јас исто да се борам и сакам, тоа е тоа. Најлесно е да кажеш си одам. Не дека
Да, има многу места каде што е побаво тука, ама никаде не е како тука. Да, знаеш. Сум разговарал со многу луѓе кои што биле и на многу моќни позиции, директори на сериозни фирми, и еден разговарав со еден човек кој што ми кажа, значи човекот е милионер. Онака. Обично на стендап ме поканија 30 години од постојањето на фирмата. Стигнав таму, настапив, се е супер, се е ок. Јас имам еден проблем, тоа е со газдите или оние кои што те плаќаат вечерта да настапиш. Тоа е проблемот дека тие се посмешни од секој комичар, не од мене. И ми вели келнерот, дојди, вика, газда, ја сака да се види со тебе. Ок, кај е таму, е, одам таму, стигнувам, седнувам, здраво, здраво. Слушај се, јас да ти кажам еден виц. Да го вметниш во тие работи што ги збораш. И почнува виц. Све човекот бренд, како ти кажам, све и свашта направил тука, можел да живе кај сака све. И му реков, зошто си одбрал тука? А јас го провоцирав, после останав, пиев ме пијачка, го провоцирав да излечам нешто од него. И викам, зошто? И ми вика, слушай, значи, овие луѓе, такви какви што се, ги сакам и со нивните мани, со нивните доблести. Јас можам да ја продам и фирмата, и компанијата што се развива не знам колку време, и се шо е, и моите поколенија да живеат со тие пари. Ама јас утре кој стар човек, од веќе 75 години, вика, утре кој ќе станам јас, кај ќе ја одам, вика. Јас прво нешто што правам, доаѓам тука. За да ја развивам ова идеја. Кога ќе завршам со работа, кај одам? Кај тој и тој, кај пеце со кафанчето. Одам таму да испијам едно кафе, една пијачка, со луѓето да се подружам, да разменам. Оти мене ова ми е суштината. Така да се наоѓа смисла. Знам дека и црно е, ама се наоѓа смисла. Верувам дека за крај треба да спомнеш дека наскоро ќе имаш и твојата прва книга. Оу, и книга, да. Испадна муабетот. Значи, сега што е муабетот со книга? Напишав книга, човече. Каква книга напиша? сакав да поставам една драма, една представа со двајца. Јас една колешка, имам Ветена на Марија. Ние мораме да направиме представа дуо драма. Сум правил, значи, 2-3 представи дуо драми, имам играно и, значи, нема поблагородно нешто. Играш двајца си на сцена и цела представа сте двајца. Или двајцата ќе бидете супер, или ќе бидете двајцата лоши, нема средина. И барам све, многу читам драмски текстови, многу ме интересираат, купувам од кајне, све, и не наоѓам драма со двајца кај што цела ми е топ. Кај што ми е една сцена овде ми се вени сва, ок, ама ова другата не. И решив да напишам. Напишав драмски текст со двајца, го читам, викам не. Не е окей. Не е окей. Го бришам цел и наново почнувам да пишувам роман за 7 парови кои се од различна социјална, психолошки, од социјален, психолошки, културолошки аспект во нашето општество. Парови, 7 парови. Мажи и жени. Кој што секоја сцена почнува со врвот на кавгата. Значи, тие се расправа, ти појма нема зашто се расправа. Ти си крива, не ти си крив, шамар врзува. Чека, не, ти мене вака ми рече. Не, ама јас ти реков така, дека ти мене така ми спровоцира. И читаш, вика, не сваќаш шо е кавгата. И секоја сцена завршува со преградка помеѓу двајцата. И ти тука имаш опција да го читаш патот незиниот и неговиот пат. Има 17 краеви книгата. 17 краеви? Да, 7 парови по 2 краја. И ти гледаш усвари тој што мислел кога се расправал, зошто се провоцирал и нервирал. Ако го читаш патот незиниот пат, тогаш гледаш таа што мислела. Че тешка ќе е малце книгава. Не, забавна е. Забавна. Може да е она, после нова година ќе излезе во издание на литература. Ајде. Едва и чекам да видам како ќе реагираат луѓето. Јас не сум писател, се разбира, ама ќе го видат тоа нешто. Ќе видиме. Нека ти е со среќа, дај Боже да биде како што треба. Еден човек ми рече, види порано. Немој ти да правиш се и да станиш се и на крајот да станиш ништо. И... Ево, ти е близко све до тоа што го правиш. Јас некако работите сите што ги правам, ми се како дел од еден, голем така мозаик. Така де. Не знам така го гледам. Има ли нешто некажано? Некажано, недоречено. Песна недопеана. Недопечено. Кој што би се рекло битолски. Да. Ова сакам да го кажам. Дека... Сакам ова е шелудата куќа и семејството некако да го развивам. Ми треба поддршка од сите луѓе, затоа што не е патот однапред фиксиран дека ова ќе е серија шо вака, доку едноставно живе и се развива од ден во ден со цело наше општество и така натаму. Се случија некои глупости сега со Маречката Вања и ми беше глупо да поставам епизода, спремна епизода да ја поставам во недела.
Da. I kako smejenje već čovječek? Na kojemu je dojdeno do smejenje? Da li ste normalni? Da, da, da. I mi trebaše vrijeme da se spastram kako ajde, ok, sipak na kraju otnije moram da najdime snaga da prodolžim. I će si proložat videata. I ovo će probam što je so čitanje, to da vidime na taja prikazne. I sidaj ti odat na razbudi se. .mk i pozdrav do Elena. To je web sajt prostor od kada što i tamo pravime nekakvi soravotki, nekakva podrška i to je sajt nekako da se dviže. Moje lično mislim je da ga treba napraviš YouTube kanal. Iskreno. Sada ja da to deka razgovarame. Pa vidi, spored mene Instagram kako Reels ne ostanuva. Eve, zamisli sega da bilo pred 15 godini Instagram Reels. YouTube е YouTube и ќе остане. Ќе се гледа и за 15 години, така да размислим моментот. Значи имаме профил. Downtown Comedy. Не го знаеме паспортот. Имаш мејл? Ништо не знаеме. Значи, ни бевме во таков хаос, во таков рок-н-рол во тие години, што ние ги поставивме видеата со Александар и во одреден момент, човече, кој беше паспортот? Нема везе, направи нов. Да, ќе направам нов. Направи нов затоа што сепак YouTube е YouTube, ќе ти останат видеата, еве од мене лично имаш голема поддршка, ќе имаш сите луѓе во пишуваат од преска дека имаш поддршка. Пробај. Во денешно време, за разлика од тогаш, сега ти треба една бубица од 50 евра да ја седеш на тебе и телефон. Имаш iPhone? Шо имаш? Да, iPhone. Имаш iPhone, не ти треба направивме. Камера. Ако треба камери, јави имаш три. Да, не иначе си се телефон снимено, точно да. Шала на страна, мислам дека треба на YouTube. Луѓе, дали се слагате со мене? Дали на YouTube? Дури на YouTube имаш и шортс. Ама лично, мене не сум за... Значи, можеш да си направиш канал каде што ќе вадиш и шортс. Ако ти е видеото 8 минути, да. Извади, ја правам рилсови. Еве ти идеја конкретна. Направи Instagram, на твојот Instagram профил, извади краток дел, каде што ќе имаш монтажа со превод. Така. Ако е видеото жени, најди го најинтересен дел од 40, 50, 65, 70 секунди, стави го на Instagram, а нека има YouTube профил. Е, сите викаа да. Супер. Стефан за председател. Фала за поддршката и фала на сите што не изгледавте сите овие. Колку време сме? Бајаги сме. Два и пол сати. А, значи во живо морам да кажам дека стендап сега на 14 во Public Room пред новогодишна, незаборавно ќе биде. И нека очекуваат луѓето, припремаме голема турнеја низ Македонија по сите сали. Али ова о том потом. Браво. Да. Браво. Нека и тоа ќе ми е најголем, онака ќе ми е круна на сите работи кои што сум ги правил за стигнам до момент да се видам со сите луѓе на голема сцена. Јас сум настапувал низ градовите, онака од време на време во Центар за култура, во Дом на култура, некоја таква општинска сала и така натаму, а би ми било многу кеп да направам една турнеја низ сите места. Нека се ама треба припрема. Да го направиш. Да, да. Треба и да се активира таа стендап сцена многу повеќе. Да, да. Тиноата на Стефан супер си и Бојан е супер, така да Сашко е неприкосновен, да, мислам, да. Сашко. Така да, дај Боже да има од сите сфери само повеќе. Да, и да се појавуваат нови. Значи, земајте микрофоните, зборајте за работи што ве мачат и давајте коментари и дајте да се смееме малку. Фала ти многу што дојде вечерова. Фала ти и тебе. Се враќаш Битол или? Не, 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 како оста... Битола? Ќе се вратам на школа утре. Не се враќам утре, да. Ако патиш пешки од железничка. Да, сега ќе одам кај Боце да правам дружба со колеги кои што и тој прави стендап. Еве не е толку експониран. Например, има одредена група на луѓе на кои што им е потребна видливост. Еве може да направиш еден мал сегмент во склоп на подкастот и да им дадеш рака ако можеш на некои луѓе па да направат нешто. Зошто да не? Секогаш. Види, Пашка, ти нема да се малтретираш, тие ќе работат. Мислам како, супер, како а? Како стендап плюс момент да се прави. Па нешто, да. Зошто да не? Ќе го имитираме Жаре, ајде. Шала на страна, фала ти многу што дое вечерова. Ја мислам дека стварно беше супер и убаво си поминавме, барем јас такво чувствам. Супер се осеќав. Како мене ми помена вака буквално како да не се. И мене многу брзо 2 и пол сати е бајаги. Еве чисто да видиш колку аплауз има. Фала дечки, поздрав. Да. Баш ми е кеф. Убава енергија. Баш ми е кеф. Убава енергија. Фала ви многу за се што правите и за каналот и за гостите. Се ова се дигна на многу високо ниво за Македонија. Многу ме радува сега кога си го гледам подкастот со се и со нови микрофони, и со супер, звукот е добар. Е топ. Ти фала што сте слушал ќе се правиме на метар, онака дека не се слуша. Да, знам дека не е најглупо е. На пола метар деме како значи, ја се слушам на слушалки. Не, немаш овој момент. Да, да, ваков да. Си не сакам слушалки, не сакам. Да, да, да. Баш пред некој ден на Инстаграм ставив за 9 месеци беше само таа камера без светло, една шупа снимавме. Да. Сега
можеш сам да кажеш, реално делува професионално све. Не, не, супер е. Не да делува професионално, професионално е. И много ми е кеф, кога гледам, например, еве, подкасти светски, или, например, балкански, стигнувам да огледам, пример, Агеласт, ова е најблиско до тоа во дизајнот. Во како тоа изгледа. И супер, баш ми е кеф дека јас сум дел човече од еден во една епизода, да. И сите луѓе кои што не гледат, навистина, не е ова класично лицемерие, навистина сте ни потребни. Заради тоа што ако тие ги немаме џабе. Не, не, јас немаше шанси ја го направам, а јас да спонзори, фирми, соработки, без нив ништо. Ништо. Фала ви уште еднаш и се гледаме. Да, луѓе, јас ќе се одјавам сега. Но пред да се одијам сега, ќе се заблагодарам на Крусо за безрезервната подршка, Сачкафе кој што се сите овие месеци делот подкастот, Аутовелт, супер соработки имаме, очекувајте нови видеа со нив наскоро, Кабошон оваа недела ќе има видео со мојот тим со кој што соработуваме. Ако сакате и вие да сте дел од тој тим, имате во дескрипција бројот Весна, може да ја исконтактирате за да ви објасни на кој начин може да се заработи во Кабошон. И сега ќе се поздравам докторка Марие, која што ете ми ја дигна само до вербата на 10 нивоа нагоре. Исто така подготвуваме нешто новогодишно како видео кои се позитивни и страни и предности ако одлучите да ставите порцелански винири. Јас ќе ви се заблагодарам за поддршката. Четврток продолжуваме со подкаста Без лимит. Имаме уште неколку подкасти овој месец, а само за крај да најавам, денеска е 10-ти, гостувањето на Вели Рамковски го најавивме за 10-ти, но се преместува за 24-ти, што значи дека последно интервју на Лазаров подкаст за оваа година ќе биде со Вели Рамковски на 24-ти, кој ќе биде следен гостин следнава недела, значи пред Велија ќе ве известам на мојот Инстаграм профил. Добра ви ноќ, каде и да сте, се гледаме повторно, како што кажав, четврток. Чао, чао, луѓе.